Само злато, тамо злато се брои. Кога е бронза и сребро, не ги спомнуваат. Тоа беше рибање на женска екипа. Зашто? Зашто од пет такмичарки освоија 3 злата и 2 сребра, а не биле сите злата. Значи, тоа беше состаноци, каква брука сте вие, како е можно. Значи, на времето ние античките олимписки игри имало само победник. Не постоело второ место, трето место. Пази се што се дешава. Живо вистина, го чекам малија да го земам од школо, си куцкам на телефонот, жена ми вика: "Ајбе, доста киснеш на телефон." Не бе, чекај, од Кина ме бараат као за работа. Не си прави байрам на памет. Идам јас, готов. Па што биде, биде. Кинески олимписки комитет, тоа е тоа. Кинески, руски, амерички, трите врвот. Ја ќе те најавам 5 злата од Париз. Чао, пријатно. Како са? Си остава. Ај, живели Велимир. Ај. Добре дојде. Добре дојде. Иако колку време се више? Боле нашол од Скопје. Од Париз. 3 недели. Од три... Драгана не пуштија. Па, пази нешо, они беа тазе дојени, они јануар дојда 20-та, плюс беа Борење што тамо ги рачунат не олимписки спорт. Не за медали, него само злато, тамо злато се број. Е нормално. Сега, значи она бронза, сребро е. Они бронза и сребро освоја, така? Да. И не ги спомнуваат кога е бронза и сребро нема. Ама тоа само за weightlifting. Не. Или за веќето спортови општо. Јас се зачудив и спортови што не им се актуелни познати, да речеме што би требало да е достигнуче сребро. Не го рекламираа толку, а освоил сребро. Па се бркаат со Америто злато. Да, значи... Тоа е борбата секој. Ама Кина секојаш е број еден во тотал медали, а се не, јадат не, за злато. Не, обратно. Обратно е? Америка е секад број еден у тотал, заради тоа што имаат многу поише многу спортови. Многу да. Спортови. Пази ти, Америка се имаше 700 спортисти, Кина имаше 412, мислам, така нешто. Значи Кина е у број на злата... У број на злато исто. Како заврши официјално Париз? 40 у злато. Исто бевме. 40-40. Значи, много јако, ти прочитавме на објава, имаше слика од екипата, од weightlifting екипата, и се пишал My winning team, мојата победничка екипа. Боли и ме натера да си размислам, знаеш, таква изјава, мојата екипа, си научен да слушаш од тренер, од менеджер, овоно. А зошто да не би го рекол истото и главниот физиотерапевт на таа екипа? Ама пази, болна тема е тоа. Кина е друга друга ситуација. Ке ти објаснам онака после. Дај сакате контекст да дајме да не се збуните. Абе контекст! Сега ќе биде и зашто си укиран? Кој си? Како ти иде? Кој си? На кој ќе го монтираш? Не бе што? Не, кажи си го прво, ајде. Болна точка у Македонија, у Европа, па и малте не, Америка не е толку, ама е европскиот дел за медицинскиот кадар, то и у професионални ве клубови. Знаеш како гледа тренери, директори на клубови се. Физиотерапевт е онака нужно зло, знаеш, као... Да, да, на тоа мислиш болна мораме точка. Да го имаме, да. Као, на то, па на мораме тоа... да го имаме. Па и, на тоа помислив и јас. И тоа е тоа. И никад не е... Ја имам колеги, јас лично, ете, у Вардар сум бил 15 години, 11 години, се осеќаш кој дел од екипа и играчите гледаат кој дел од екипа, но никој друг не те гледа као дел од екипа. Се знае, играч, да, тренер. Да, е така. И тоа е тоа. Никој не ги не доктор, знае, физиотерапевт, никој никого не позна. Кина ти е друго Кина заради тоа што поврзаноста доктор, пази тама доктор кој ќе кажеш се подразбира физиотерапевт. Стварно? Да, така е. Персонал доктор на некој играч кога си. Поврзаноста меѓу докторот, терапевтот и играчот е невидено. Значи, неспоредливо со него. Ти си му се. Ти си му мајка, татко, брат, сестра, прва помош, психијатар, све си му ти на него. И тоа си е јавно, не е заташкано кокајнац. Не. Значи, тамо сите ги знаат. Пример, тој доктор е доктор на тој играч и... Ти си сега докторот на weightlifting team, јасно, Париз, да. Кина. И сега што имаш тамо? Тамо у принцип ние бевме. Ја у мојава екипа имав 5 играчи. 5 да. Атлети. На крајот со 7 почнавме. Да. И сега поделени бевме. Имаш 2 машки екипи и 2 женски. Тим 1, тим 2, тим 1, тим 2. Мажи, жени. Mm-hmm. Од сите тие, негде 3 години пред Олимпијада почнуваат
8 у тим 1, 8 у тим 2. И после имаш последна година рес, остануваат 5. Година, година и пол. На година дена до Олимпијада, у двете екипи остануваат четворица максимум. Иста класа килажа или различна си? Имаш, пази се, мојов, например, тим 1, ја имав, по класа, ја имав 89-ка 1, 102-ка 1, 60-кец 1 и 60-кец уште 1. У втора екипа имаше 73-ка, 89-ка, 60-кец и 60-кец. Значи не ги дела така потега, не, кој е најпотенцијален? И сега што се дешава? Тоа е она позитивна борба. Значи јас бев само за мојов овој тим 1 и толку, никој друг не смее да ме занима. Ако лидеров на екипава не каже, Велимир, ни треба помош, пошто они не баратаат многу со овие апарати за физикална све, и им помагав на женскиве екипи, на машки, ама еднаш помогни, покажи на докторот што е таму и толку. И немам врска моја. Зашто доаѓа некој си пола година од Олимпијада, па и може и последната цела година, ние имаме 89-ка и они имаат 89-ка. Ние имаме 60-кец и они имаат 60-кец. Они тим 2? Да. И се ние имаме 4 души у екипа, 4 атлети у екипа, они имаат 4, а на Олимпијада максимален лимит се тројца. Кој ки иде? И тука се такмичиме тим со тим. Пази, нивниот тренер сака двајца или тројца да идат од кај нив, мојов тренер сака двајца или тројца да идат од кај нас. И како се одлучува? Внатрешно такмичење и најбољи резултат на ранглиста. Да бе, ферски шо. Нема, нема. Кој дигне поише, чао. Значи, јас у екипа го имав Тиан Тао, легенда во Кина, во светски рамки, популарен све. Да, у моментот беше лани на азиски игри, азиски шампион, светски рекордер у 89-ка. На последното такмичење у Тајланд, на она World Cup, промаши дечко, имавме у декември преше операција на рамо. Две недели пред такмичењето, дигна 225, на такмичењево проба 226. Мислиш што тоа? Клин енджерк. Не снеч. Снеч му беше 187, 182, зависи како кога. Близко му се многу. Толку е? Не се близко. Мислиш 180 и 220? Па... 225. Да. Клоков имаше 200 со 270 за тоа. И сега пази што се дешава. Лидеин од другата страна, од другава екипа. И сега Шеже Јунг, легенда у... Како си ги кажува? Не, добро. Тој ми е познат, тој е 17-ка. 17-ка. Та мислам, тој е легенда у вейтлифтингу. Историја, у свет. Тој знаеш зашто да знам дека иста категорија сме, 17 кило. И сега пази што се дешава. 163 снеч. Идеме Тајланд. Пичко. И сега, Шеже Јунг настапува прв, нели, 17-ка. Шеже Јунг е у твоја тим? У другиот тим. Ама соработувавме. Само друго беше работава. Работава беше што он не постигна добар резултат тамо. Значи, втор беше на светскава ранкинг листа и автоматски си прогласи пензија. Ей. И сега се случува... Претвари се. Не, уште одма после такмичењето си се поздрави со публика, прогласи пензија. Крај, знае дека... Нема да иде тоа. 60 кецот Лифа Бин иде сигурно. 102-ката Хуанхуа иде сигурно. Зошто водат по 14-15 кила на светска ранглиста, нели, за квалификационава. Да. И сега борба беше или он како 73-ка, ако избори прво место, или 89-киве Тиан Тао и Лидеин. Лидеин промашува, не дига добро, ги промашува клинеджеркот скрос, 186 дига на снеч, супер, одличен резултат. Останува прв на листа, со резултат 404 кила од ланската година од Asian Games. Тиан Тао иде на ризик, 181 дига снеч, супер, и иде на 226 кила, а моментален светски рекорд е 222, 3 месеци после операција на рамо. Цел процес го истеравме. Две недели предходно крена 225 на тренинг. Отиде на 226, клинот го напред, джеркот, вториот пат клинот го напред, джеркот току, прогласи пензија. Сега што се случува? Шеже Јунг уште рачуне дека у пензија, пошто Лидеин води на овакво. Меѓутоа, го гледаат Бугаринов на САР, дека премногу добро напредува и ризик беше за дека Лидеин нема да освои злато. Со тој резултат. Пошто он беше у некој
паѓачка форма у април месец, а на Сарпау растечка форма. И они одлучуваат сигурна варијанта, Шежеонг прати го. Легенда, искусно, све. Се деси што се деси. Сто, колку дигна на овакво, на снеч, дигна 175 или 170. Не, да, да, Шежеонг, со, да, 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 да. Или отвори, види го, не, ке го најдеме, не е битно, важно, прв беше, на снечот беше прв. Имаше 10 кила разлика беше на снечот со, со второпласираниот. Отиде на 191 клиненджерк. Со 181 ке беше сигурно сребро, со 185 ке беше сигурно злато. Отиде на 191. Он се опоруваше 3 години од после Токио, 2 впршлени пукнати. Значи немаше шанса три пати да се обидува, можеше само еднаш. И не сакаше, е тоа е тој менталитет што тоа одмари па. Тоа е тој менталитет што ти го кажав, сребро не се број. Значи он отиде на 197 на едно кревање на прв обид, да нема добива да злато, да нема теоретска шанса да никој друг да го стигне. Го промаши и толку беше. Значи чао, чао пријатно. И баш разговаравме после тоа, веќам добро зашо сребро. Вика, имам злато од Рио, имам злато од Токио, мене сребро, вика, не ми значи. Светски рекорди, негови. Да, да. Мене сребро не ми значи. Не. Какви, кој мајнцет е тоа у Кина, човеч? Имавме една проблематична ситуација у женскиов дел, мислам, мене не ме засегаше толку, после Asian Games у Ханжу. На Asian Games беа примени и Северна Кореја настапуваа. Покрај нели таа забрана од Интернационален Олимписки комитет зашто не примаа допинг контроли, нели затворена држава во моментот ради ковидот, сам направија нереални резултати, која Кине као историски врна велесила. Норд Кореја направија невиден? Да, у женскиве категории. И секако, значи, за јавност беше кажано, ако се праша за допинг за нешто, сите играчи кажуваат као никако, тоа не веруваме у тоа, да. Не веруваме дека се овако, ние направивме слаби резултати. Тоа беше рибање на женска екипа. Зашто? Зашто од 5 такмичарки освоија 3 злата и 2 сребра, а не биле сите 3 злата. Значи, тоа беше со станоци, каква брука сте вие, како е можно. Значи, тоа се некои работи што треба таму да ги, да ги доживееш за да... Овако, значи или си прв... Не, пази, сите не знам дали знаеш, втори. На времето оние античките олимписки игри, како било? Имало само победник. Е, па така е треба да биде. Не постоело второ место, трето место. Имало победник и сите останати. Збориме за античките... Да, бе, да, олимписки. Е, кој ше Лига шампиони. Не, еден е победник, тоа е чао, нема. Нема медалја второ, чао. Не, окей, мислам, пази, ти кога немаш некои резултати, ти само учество ти е... достигнуче така, да, и јас. Се... Ама, тамо е тоа. Злато се број, ништо друго. Е, па, ајде да го дадеме контекстот. Со закаснение. Ти си физиотерапевт на кинеска репрезентација за олимписко кревање. Иначе се мачам со преводов на англиски, да си го кажам, неам проблем. Ја појма не знам, појма неам ни како официјално у Македонија се води спортов. Е, тоа државниот првак ки ти каже. Олимписко кревање тегови. Или олимписко кревање товар. Не бе тегови. Тегови. И ти си, окей, нема везе. China Weightlifting Team. Тачно. Ти си физиотерапевт на China Weightlifting Team. Да. Како? Нешто грешам? Не. Тоа е називот? Тоа е назив. Како? Chinese National Weightlifting Team. Chinese National Weightlifting Team. Не бе да не ти преведам, фала... готови сме... Фала за реквизитчињата, управо си да. China Weightlifting, имаме и реквизитчиња од Велимир. За вежбање се, де. Дај малце врати не уприказнава. Ти спомна, приказна, долги години си физио, Вардар вече. Да, работе Вардар 11 години. Да, ма како се влага во мене врвот над врвовите ми звучи. И сега ти кажам, од овој аспект сегашен е врв, мислам, сватив дека е врвот на врвовите, меѓутоа пред да отиам таму е појма немав. Не знаеше? Ја знам вејтлифтинг. Величината значи, нивна. Вејтлифтинг го знаев како спорт, не. Од олимпијада на олимпијада го гледаш, си го учел на факултет и гледаш по теретана, ама не
Баш не гледаш те. Не, гледаш на видеа на такви работи, ама поима не в кино, знаеш. Сега мене ми се јавија, ја до ден денешен, две години поминаа тамо, ако ти кажам дека поима немам кој ме препорача, ќе ти излажа. Па не ти кажа, абе, чо? Не ми кажа, ја бев 2019-та. Чекай, кој ти се јавува? Пази се што се дешава. 2019-та, јас бев тамо, и на некој семинар, месец ден. 19-та? Да, пред ковидот. Добро. Тоа беше чисто друго, посета на болници и на так. О, в организација на? В организација на Министерство здравство на Кина. А посета од Македонија неколку десетина доктори, физиотерапевти бевме и тогаш инсталирав тие сите нивни апликации за контакт. Мене ми доаѓа еден американец на LinkedIn, ми пишува, ми го дадоа твоето име, презиме, не ми кажа кој, викам кој, не е битно, ми го дадоа дали сакаш да дојдеш да работиш физиотерапевт во Кинески Олимпијски комитет. Толку. Ти викаш, викам да, препарат. Имаш ли вичет? Тоа е апликација, као Viber, као WhatsApp. Викам, ми имам. Дај ми го контактот. И толку беше, човеков се изгуби. Му пиша веднаш два па три, три пати, нема. Утре не дента... Да, не, он ме препорачал, веројатно, или некој му кажал, еве ти јави му се на тој. Ја затоа не открив ни кој ме препорача. Тоа на LinkedIn се дешава, пораки. И мене ми пишуваат на вичето, hello, нели, од Chinese Olympic Committee, дали сакате? О, викам, сакам, да. Ја го чекам малиот од школу. Пази се, што се дешава. Живо вистина. Го чекам малиот да го земам од школу. Си куцкам на телефонот. Жена ми вика, ајбе, доста киснеш на телефонот. Не бе чекај, од Кина ме бараат као за работа. Не си прави байрам на памет. И сега ми пратија пет прашања. Као, у кој спортови сум работел? Колку долго работам? Познати играчи. Као, со кој си соработувал? И не знам уште нешто. И сега пишува, одговарај. Абе, седи, чекай сега, викни го мали. Дај ке пишам. И окей, пишав порака. Утре дента ми викаат, има отворено место во вейтлифтинг, дали би сакал да дојдеш, толку и толку, таква понуда, е договор до Олимписки игри во Париз. Тоа е многу време, бе. И ова е кога? Пази сега, ова се се дешава... 2022-ра е валја. Ова 2022-ра ноември. Има време до Париз. Ой. Да, работава беше, имале они предходно еден шпанец у мојов тим, кој што нешто се десило и вероватно овие пишал или они го избави, нема остање пауза. Викам добро, окей, викам како за кога? Па вика што е можно побрзо 1 декември да биеш тука. Ма чекај малце, не те сумњиво тебе дека? Многу сумњиво. Пази, ја сикаш, знаев Кина дека нема такви зрнливи работи. Но вичат некој. Пази, да беше, да не бев 2019-та, да видам како функционираат, ја тотално ќе мислев, ова е спам некој. Ке ги одјавиш. И што е тоа? Аха. И сега, барај на LinkedIn, Chinese Olympic Committee, ми скачаат физиотерапист, доктор, strength and conditioning, најдов Србин еден. Се поврзав со човеко. Му викам, ми пишуваат вака и вака. О, можна да е вистина? Вика, јас сам радио таму у гимнастици, она, сад сам кучи. Аха. Нема му те пак. Викам, добре. Иди, да не му ја мисли. И не враќај. Жена ми исплашена. Кај ки идеш? Бе, ти сигурен си дека? Па не знам. И вика, тие документи. За недела дена беше све решено, пуште ама документи. Ама те бараат со селење, со све. Да, да, мислам, идеш во Париз, чо? Ама таму идеш, години и 8 месеци. Години и 8 месеци, они таму те бараат. Да. Кој град име центаров? Ке ти кажам сега, после ке ти кажам како се подели. Окей, да. И сега пази што се решава. Ја, викам, идам јас, готово. А сигурна работа, тука работев на инфективна. Аха. Значи, приватно, имаш услови, две деца, све. Викам, идам. Па што биде, биде. Пази, сега си рачунаш, ако е вистина, Кинески Олимпијски комитет, тоа е тоа. Кинески, руски, амерички, трите... врвот. Трите во врвот. И сега работа беше вейтлифтинг. Ја викам, добро, вейтлифтинг. Ај па ќе се пребациме таму у нешто друго. Као не е многу јак спорт. Да, ја од Македонија, дека. Веројатно мене, да, и му увалуваат у најлошото. Е, ој Кјумезов. Да, најако не може појаки. Не може. Ја у тој момент не знаев, ја појма неам, ја вейтлифтинг сум го гледал од Олимпијада на Олимпијада. И толку било. Као понивната држава има кинески джрк. Тие се богови у Кина. Од Олимпијада на Олимпијада гледаш вейтлифтинг и тоа ако дадат на МТВ. Ако
не, да, да гледаш на атлетика. На чекаш на Евроспорт, да, бе, да. И нищо, викам, кидам я. Жена ми вика, кида. Готово, да, да, вам отказ на инфективна, край. Ке си отидам за Кина си, пратив документите, ми пуштия договор, подпишав договор, препратив DHL тамо, ајде побрзо да доаѓаш, авионска карта, уште беше заглавена, Кина не беше скроз отворена, значи само, можев само со Air Serbia да летам. Ништо друго не постоеш. Ради ковидот. Ради ковидот. Па ради ковидот не можеше да леташ од било каде, поише од две преседнувања да имаш. Да, да. Чи не можев да, ни да отидам од Скопје до Софија, па од Софија до Франкфурт, па од Франкфурт до... Нема шанси. Скопје, Истанбул, Истанбул или Белград, Истанбул? Да, не лета, туркиш уште не лета. Уште лета само неколку компанији. За Кина беше скроз затворена, со карантините уште седиш. Они на Вучич му дали Air Serbia? Не, да, да, да. Air Serbia и аз авиончето. Како го просто? Авиончето, ке ти кажам и за Вучич нешто. Авиончето... Пиши лек. Пиши там. Не може да заборам за Вучич. Скопје, Београд, Београд, Тјенжин, слетуамо од Тјенжин со брз воз за Пекинг, пошто Air Serbia летаат до Тјенжин, не летаат ни до Пекинг. Пекинг ме чека батето тамо. На железничка, hello, hello, ајде у хотел. Кинес? Да, кинес. У хотел, дур се, нели, да поминеш, идеш на медицински тестови, снимања, бели дробови, глава, све могуче. Леле. За да добиеш работна дозвола. Вика ми сега што да правам сега, вика шете си го Пекинг. Вика, пошто кој ќе почнете да работите, као нема да имаш толку време. Сега, дека не завршиме, но 7-8 дена. Живи живот. Живи се живот. Добро, ти е у хотел. Утре ке ти дојде, вика и колегата. Уште еден. Кој е колега? Од Шпанија. Мигел. Добро, дојде и Мигел. Седиме со Мигел, си газиме. Си газиме по Пекинг. Мигел му каже, ле, доаѓа у вейтлифтинг. Јас доаѓам у вейтлифтинг. И доаѓа 8 ден. Звонат од Сабајле од... Вие шо се HR ти мојове. Мигел да се спакува. И иде. Кај иде? Кај иде? Па иде да почне да работи. Ја праќам порака, вика, ма ја. Па вика, чекај ти, вика, како што ќе завршат работните дозволи, не смееш да почнеш да работиш пред да биде готова работната дозвола. И тоа. А, ти документ чекаш. И вика, овој добро е Европска унија, дека побрзо му завршиле. Да. И му пишувам на Мигел, пиши брат, како е, што е, што се работи, ја појма неам. Ја, у принцип, не сакав ни да истражам пред да отидам у Кина, не сакав да истражам како се работи, што се работи, зашто ќе си сториш некоја слика у глава, многу лоше е, или ќе се разочараш, или ќе се... Ќе пробаш да испуниш, нема бидеш... Ќе пробаш у таа слика да си ја испуниш, шо е... О, и, паметно, затоа ништо, паметно. Ништо не прашав, дор, не стапнам у тимот, не прашам ништо. Сил си го тераш. Да. И отиде Мигел, ми пише Мигел после 3 сата, а ме сместија, тука сум кај Олимписко село од Пекинг, што беше... Олимпијадата, 2008, ама мене ме ставија у Борење. Како бе, викам, у Борење, па нели за вейтлифтинг? Па ја им кажав за вейтлифтинг, ал помлад беше. Они ми кажа, ти ќе бидеш као за вейтлифтинг, пошто поише искуство. Ја. За тебе. Као ти? Да, да. Ја му викам, бе друже, викам, кај нас има Борење у Македонија. Слушај, викам, ја ќе отидам у вейтлифтинг, па после викам некоја трампа да направиме, да се смениме. Ја упорен вейтлифтинг, никако, шо е тоа, разве? Дупки. Да. И, ете, ги утре дента ми се уваат, вика, у 10 саат ќе дојдат, спакувај се, о, хотелов, спакувај се у 10 саат во еден леташ за Хајнан. За кај летам? За Хајнан, тој е остров доле. Шо ја кажа, малата област, кај... 18 милиони жители. Па не, тој е туристички остров, тој е она Хавај, азиското Хавај. Ја. Да, као, што Пекинг е многу ладен, Пекинг е многу ладен у зима. Значи, иде до минус 20, и они декември, јануар, фебруар, март, тамо. Молим леп. И јас викам, а шо, шо е тоа Хајнан? Го барам на Google, Хајнан Айланд. Глям остров, тропски остров. А па екипата е тамо сега. Аха, добро. Значи Пекинг? Пекинг не. А кога се враќам у Пекинг, викам за да оставам ствари, викам колку време сме тамо? Ова јануар. Ме вика 7 март. Или 5 март нешто така. А... Пети се враќате? Да. У, до тога, Пекинг, 4 месеца. 4 месеца тамо, да. О, тидов, тамо слетувам. Ја у тух срачен од Скопје до едно од минус 15, у Пекинг минус 20, дебели тренерки, докс, јакна, све. Идеш тамо шорце и кратки, се потамака. И што ме возат од аеродромов до место, кај што е базава. Имаат вейтлифтинг, имаат тренинг база, цела хотел, теретана, на платформи, тамо на острово, тамо е секоја година ни е база.
I okej, okay, otidav tamo, super, se zapoznat so timov. I mi vika, trenera, sega vika, vikam, šo da ravotam, ja, prosiraj se. Imaš u dogovor, jedan mjesec, dva mjeseci proben period. Ako ne im se svigaš, nazad. Aviono ti nazad, nikomu ništo. Moli ti neinfektivna postoja. Da. I vikam, i se ja vikam, daj da počnem da ravotam, da ne ti treba ovdje. Ne, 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 vika, svega jedno, dve nedelje samo posmatra i gledaj. Kako bi, vikam, da posmatram, da gledam. Така вика, само гледај, прати кој што, како се однесуваат докторите, како се однесуваат тренерите. Знаеш, све да гледаш што се дешава. Ништо ќе прата. Недела дена така мене. Сакле не може да пратиш, да гледаш, плус те стискава роков. Утре ќе кажат, абе, ништо не работи. И чека, идеш са бајле, стануваш, идеш на работа, на некоја сала. Не, тренизи, пази, ние сместени у хотел. Вторник... Сабота имаш утрински тренинг негде саца типо лајт, онака само они таргетирано. Да, они ти. Сега. Сала некоја таму. Сала, и ти идеш, таратана, седеш и гледаш. Идеш, седеш и гледаш тренинг. И шкао ги загрева ги? Не, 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 а ништо не прав. Не ти, тој е физиото, шо му е? Па, ја ги гледам, пази, кај ни загревање нема као кај нас, оно, масажа загревање. Така, него е со вежби, со дојди ти. Кој шо треба? Да, шо треба се загреве. Тоа масажи и такви работи, тоа... Заборев там. Битно, недела дена ти посматраш само. Недела дена посматрам, треба две недели. Немаш фатено... Не, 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 ништо не ти даваат да пипнеш. Не ти даваат, они се многу тешки дека не стекнат поверење. Тоа е страшно тешко. Mm. Дека не стекнат поверење у тебе, се окозиш ти. Атлетите. И атлетите, и тренери, све. И ништо гледам. Јас после втората недела викам, дај викам нешто на тренерот, моја легенда. У светски ранг. Ти со него збориш. 30 години е, 30 години е тренер, прв тренер на weightlifting тим. Значи ги има измислено овие Луши Ау Јуни, цела компанија. Ти кажам за овој Ли Хон Хоа 102-кава, он го направи. И викам, ја викам, не можам вака да седам. Мора нешто. Не бе, вика, за, ако има потреба, јас ке ти кажам, тоа е тоа, и окей. Ови ти имам тоа нешто со рамото. Се жалеш, а викам дај, ела бато тука, малце да те фатам. Ајде се измасиравме една вечер, а на вечер терапи. 7.30 до 9, период за терапи. Мора сите играчи се нацртаат у тоа treatment room. Нема јас гледам филм, јас гледам, ова јас имам по-паметна работа. Не, ти мораш да дојдеш у тој период и не смеш да останеш после тој период. Че стрикна, има... со сатница е стрикна. Treatment да. Room. Treatment room. Што апаратури има тука? Све имаш, значи све што ќе посакаш, ако нешто нема си кажуваш и ти го набавуваат за 3 дена. Магнетни. Тама све се произведува, значи. Го стварат. Да, го стварат, ама они тоа не користеа. Тука фабриката лево. Пази, они ништо тоа не користеа. Апарати не користеа, само manual treatments. Manual treatments и вежби. Ја им ги воведов апаратите, онака, силом прилике, викам, ова е добро за ова, е добро за ова, и почна, и само купува. После, сега пред да си отидам, цела соба со апарати им остана... У Хавај, што апарати, човече? Све могуче, се, од шоквеви до... Да, се, текар терапии, он е мултикомбо. Викам, бе, мене комплекс, викам, ќе ми заврши работа, супер. А вика, пушти, кој, као, викам, кој, осмица. Не, нема проблем утре ден да попоете, ако ти е така комплекс осмичен. Вежбај си. Немаш, значи сите услови се врхунски. И почнав да работам, викам, и сега ми доаѓа, пази ти, за пет играчи, ако доја, веќе беа пет. Беа редуцирани доста од тие почетните осум. Ти од пет играчи, секој од тие играчи си има свој доктор, тој е физиотерапевт кинески. Сите. Значи, личен. Личен, што го праќа провинцијата. Значи, ако е ој Тијанта, ој од Хубеј провинција, Хубеј си праќа доктор за него. И он Хунан исто е тука, он си цело време. Седи у цело време, со тебе. 4 години е тамо. Го гледа на тренинзи, со него е тренинзи, цело време. Го масира на вечер, после тренинзи, пред тренинзи, све могуче. Значи, све што oh треба. Само God. Јас сум тој што ќе биде задужен за сите, кога имаат потреба. Значи, повреда... нешто да се ојача, некој дисбаланс, било што, јас сум за тие работи. За оние релаксации као пред, после тренинг, загревање, пред тренинг, тоа се кинезија. Mm-hmm. Секој, значи, ти рачуни, кај мен имав пет доктори, имав еден медикал доктор, имав еден доктор по традиционална кинеска медицина, значи тоа е само за акупунктура, за тој тип на работа, психолог, нутрициониста, преведуваш за мене.
и јас. Кондиционен тренер, помошник тренер, главен тренер. За пет души. Тим два мажи, исто. Исто. Тим еден жени, исто. Тим два жени, исто. Ти наброја 10 луѓе екстра. Пет доктори, за пет... нутриционист, психолог, кондиционен тренер, преведувач, заради мене, пак... јас, заборев него, медицински доктор, ортопед, травматолог, доктор по традиционална, 12. 12 главен луѓе, тренер, помошник тренер, 14 за 5 души. За 5 души. Да. И уште 14 за другите 5 души. Е, ако не некој му треба како се прават успеси. Злато или рубаст. Пази се. Е, да, та па така нормално. Ама нешто, тоа државата го организира. Така си еде. Пази, си тие доктори има повеќето од нив и не сакаат да бидат толку одвоени од фамилија. Ја почесто идев дома да се гледам фамилијата, не го они. Они се цело време таму. Они се пратени, они работат у медицинска установа во провинцијата од кај што доаѓа атлетичаров, у спортскиот дел, да речеме, кој што ги покрива провинцијските тимови, и они му викаат, ти идеш наредниве 4 години со тој играч. Никој не те прашува. Скоро нема, не го ни прашува. Не, нема прашување. Ти после малце ке се око за, ако не сака да остане, на оја начин да, нели, да си отидат, ама претежно и за нифе достигнуче после... Неш се фалат. Да, јас бев со овој, јас бев со оно, и за усиви, за усе. И то е тоа, државата му налага. Ти доја некој ти, ајде, 4 години и, со овој. И идат за некој... А ти си масираше у Пехчево, у градч. И пази се, не лошиот момент, ја ги прашувам. Неш, они взимаат пари на пола година. Вика, ама како функционирате овие пола година? Ти треба дома фамилија да платиш, ете... сметки, станови, ова. Сега 6 месеци исплата? Нема тоа? Да, нема она на месечно плата. Така се... Шо вика? Викам, а со сметки викам, еве, ај, окей, имаш некоја заштеда од предходно. Па вика, за сметки ти даваат потврда, секој први му даваа од работа тука од федерацијата, потврда дека тој пример, вели ми, работи у вейтлифтинг тимот на Кина и на Евана му гарантира дека која ќе прими плата за 6 месеци ќе му ги плати сите сметки. На водовод му гарантира дека ќе прими плата, ќе му ги плати сите сметки. И така нема камата ништо, сметките како зима плата тогаш ги плати. Ма и сметките се смешни она. Ја ги прашав фамилија една за 100 квадрати стан плаќа 2-300 денари струја, 2-300 денари вода. Која галаксија е ова бе, човек? Друг универзум бе. Знаеш ли лошото? Што ние у Македонија, како сме? Ние сме поделени у Македонија, Русија, Америка. И некоја поделба мислиме, збориме, да. Ако збориме на у светски рамки. Да, никој ни, и, не, или некој не, е за Америка и знае све за Америка, или некој е за Русија и знае све за Русија, најдобро за овие најлош. Ние за Кина појма неаме. Појма ние како држава неја не знаеме ништо. Ами не знаеме. Дава да знаеш. А 2 милиарда. Па и не ти дава, да. От кај информации? Не можеш да примиш информации, дури и ти информации што ќе ги најдеш. Некако се, нека да се на кинески. Ама не, овие YouTube и Instagram и ти ги... Извитоперуе? А, алгоритмот, да. Различна работа. Така да, реално, доека човек не отиде тамо, не знае... Ма ни за Русија исто не знае. Ова од Кина. Ова со 6 месеци и за тебе важеше? Исплакања? Не. Не. Тоа за нив тамо. Странците друг, окей. За нив имаше режим, не смеја да напуштат база. Не сме искачање, па треба... Јас си живам нормален живот. Си имам тренинг, си имам вечерта третмани, ако имам, ако немам, сум слободен и тоа е тоа. Ние живееме, ја живеев у НСТЦ-1, National Sport Training Center 1. Такви имаш 7 у цела Кина за олимписките спортови, олимписките федерации. Во еден е тој на Хавај шо го знаеш? Не. Кецот е во Пекинг, во центар на Пекинг, баш кај Temple of Heaven. Тамо се... топ тир спорт. Вейтлифтинг, бадминтон, пинг-понг, пливање, дайвинг. И почна атлетика да ја ставаат. И гимнастика, пардон. Гимнастика и атлетика, тркачкиве и скокачкиве дисциплини. Да. Малце почна да ги буткат, иако не им се дисциплини, што им носат златни медали. Иначе, све друго, па 90% злата дојде од... од тој центр. Од тој центр. Тир 1. Вториот е кај Олимпиското село од Пекинг 2008. Третиот е
зимскиот центар. И тоа други спортови, и трети други спортови, спортови. Трети спортови и така. Оке, оке. И другите се тие придружни, шо се, како на островот, во Шангај, јасно. Инер Монголија и така. Инер Монголија. Да, имаш сегде. Yeah. Како се здоби од поверењето ти кенив? Е, со рамото, со батето? Не, со рамото, со батето, ништо. Тоа си беше класика. На врата, како... Него што се дешава, ја сакам да се наметнам се. Нели, она, мораш, ко забелјанеш, многу лошо звучи. Не кеш никој да е повреден, а ти треба некој да нешто да го мачи за да, за да може да, да работиш. Да може да се покаеш. Си кажеш, да е ситно малце рамо. Иначе, како ќе се покаеш, сите здрави пукаат. Нема ово време, топло, тренажен нема процес. Потреба, да ви... Две години до Олимписки игри, си расте, си, си темпира темпо, ништо не се дешава. Ой, ти кажа, и вие сте принудно злога. Едниот од докторија, да, и сега едниот од докторија, што беше као лидер на докторскиот тим, вика, те гледам, цупкаш лево, десно. Вика, поврзи се со некој од играчеве, као да, ете, да му бидеш покрај него. Да ти даеш шанс. Да, и сега го прашам преведувачов мој, вика, мај објасни ми ги сега играчеве и прати ми ги со име, презиме да ги запамтам. Вика, ој ти е Чен Лиун од Токио, златна медалја у 67, ој ти е Тиан Тао. Ти легенда. Сега дознаваш кој се устав? Да, да, да. Појма, неам, ја, неам појма вейтлифтинг што е у Кина. Не знаев ни дека, дури шо на островов не знаев дека медалја, е... Уште не си свесен. Уште не сум свесен дека е толку популярно као, као спорт. И кој злато? Ми кажа, ој злато, ој злато, овој рекордер, ој од Рио уште е сребрена медалја, па злато... И, а овој викам, овој ти е лихуам хуа, викам, млад, перспективен, која категорија, 89-ка беше. Так, кај си друже, ја со тебе сум, викам се. И за помагање, знаеш, она, за плочи, од, тамо имаш многу голема поврзаност, доктор и, односно, физиотерапевт и играч. Ти си му све. Му растуреш значи, шипката. Заеднички, све заеднички преш. Он од една страна, да, ти од друга страна. Он од една и ти така се уходуваш со тек на време. Што? Ако се поврзеш толку со него, само заради таа работа и за да не се замара, не може Бог да те тргне. Ама и глед како е поверењето што ти едно кило плюс минус да му ставиш кога зајавеш од балансот. Не е само тоа. И знаеш, мора да ти колко... верува и тебе на другата страна. Он глед. Мора да ти верува дека ти добро си намесил дека до милиметар е споено, пошто знаеш каква mm-hmm. одвоена плоча ако на клацка 150 кила. На 235 е многу. Многу да клацка. И знаеш како, ако му ја тргнеш таа грижа да он има 100% поверење у тебе, ека ти тоа кога ќе го наместиш е наместено. Па тоа ти е добра платформа крај, за поверење, да, тоа ти. Крај. И така се врзав со него. 89-ка, не е. Со апен камера. Знаеш како, докториве сите се тепа за овие што се медалистиве. Ти си им нов тамо, доаѓаш на нивен терен, ти си им, пази, у некој момент се осеќаш кога да те гледат кој непријател. Сакаш да му го земеш играчот. Да. Има и тоа. Тој играч него му носи пари, му носи слава. Му да, носи па доктор. Има, нормално работа, е, пази. Сигурно имали и лоши искуства. И заради тоа се такви. Аз после тоа скрос сега, онака, не можеме да се, да се допишеме како, како сум отиден. Скрос друга ситуација. Поверење која ќе се стекне се. Поверење стекна кога јас ги седнав буквално отворено и им кажав, јас сум доен тука да работам, не да ти го земам играчот. Јас сум доен и за едниот, и за другиот, и за третиот. Од мене не се плаши. И тоа не помина толку онака глатко, дека не почнав, ако на играчот му треба нешто, јас на тебе ти зборам, како негов доктор, ти да му предложиш на играчот. Е, така го прифаќа. Као јас викам, слушай, му треба на него терапија да правиме тоа и тоа. Ама не му кажам на играчот, му кажам на докторот. Докторот, аха, ќе му предложам. Браво. И после тоа, ој му предлага, ој горд, јас му предложив, он прифати, јас ја терам работата. Двајцата срекни. А ти ја правиш терапијата? Ја ја правам терапија. И сите срекни. Ама ој ти дозволу. О, ама ој ми дозволу. Дека тие не се замарале многу со машини. И сега он... тоа беше така преговарање, па до април некаде. И април, ој што ти реков Тиан Тао, болки у рамо страшни. И тренеров првпат ме вика на состанок. Кога тренеров имаше една љута фаца, ја кога дојав викам, како е можно? Тренерот е 30 сите... години, шо е главното? Да, легендата, да. Да. Побарај го на овако, ју-је, да го видиш каква фаца. Значи, буквално имаш на TikTok видеа као еднаш го фатиле на слика насмејан. И меме. И меме, баш меме. И, коме, а иначе душа од човек. Ама ти не може да го знаеш тоа само што си дојден. И тој не ти, ти гледаш лјута фаца, а јо не ти верува и... Тоа е тоа. И шо ти вика? Кога после 3 месеци работа,
on me vika na sostanak sa Bajlički. Ajde, ok, idem na sostanak. I sedna ti cel, svi te doktori ovone i on, i vika, nešto. Ne, ne je naravno. Kjego jade neko. I gledam, počnu da se smijat čajčinja, majčinja. A vika, opuštena situacija. I imam problem. Da, toj, tijan tao, so ramoto problemi, proba, vika, ja se odmah sećam. Vika, ja skažem za terapiju, kažem za jedno, za drugo. On ne sakaše, drugi raboti se tera, to je to, otvoreno, iskreno, tamo nema ljutiš koga si iskren, samo da ne zbriš pozadi grb. I doktorov njegov, vika, da, ja smislev deka vaka treba, vaka podobro so akupunktura, samo so sve, ne mi go davaše, da pravam trapi. I doktorov, ovoj kaže, trenerov, ljutio, vika, za 3 nedelje ideme u Koreja na Asian Championship. Mm-hmm. Za 2 nedelje može li da se sredi? Ja, vikam, bilo što mu pravam. Bilo što. Vikam, za sat vreme kje dojam se skroz cel plan. I pravam plan, koja gleda plan, nisam učen ni sa bajle na večer terapiji da pravam. Oni su na večer terapija. Mm-hmm. I to je kao višak vreme. Ja mu vikam, mora 2 puta dnevno, ako sakam. Pregovori su igračav. Molim te, bar jedna nedela 2 puta dnevno, pa narednata pojednaš. A ti pregovaraš ili ja trener? Pregovaram. Da se dogovaram su igračav i mu puštam na trenerov. Vakov plan, vika može, može. Što specifično mu pripiša? Shockwave terapiji, vježbi za ramo, za jačanje, imaše nekoja teška upala na supraspinatus, što nemaše šansi na nekoja si, na nekoj pokret onaka veke koga ide laktot nad ramo, nemaše teorija. Za snatch ne mu beše problem koga ideše na veke. Za clean and jerk beše problem, a to je njegova jača strana. Na turka njegov boli? Da, na zonu. Na potisok nagore. I ajde, shockwave pravime se koji 2 dana puhaju. Oni saka terapiji koga boli. Što poviše boli, to je bolja terapija. Vežbi, pravime drugi ravati, ultrazvuci, struji, znaš da se smiri malce situacija, ama paralelno i vežbame, jačame skroz da ne se dovedeme samo sa terapijom. To se, ko vikaš, vežbame specifični dviženja što ti mu... Specifični dviženja, ja što mu gi dam, ama su golemi težine, ona samo su lastiće. A su ne lastici? Ne lastici, nego baš teretanče što si go imame u sklop na ovako i si vežbame. Ja mi go dava trenerat, posle trening, technical trening, kaj nif nema pauza. Ako go boli ramo... Prazna šipka. Ne prazna šipka, ama čučnjevi i takve stvari, sve mora da se pravi. Squat si pravi, full. Sve drugo pravi, samo ne pravi to što go boli. I posle trening, pravime terapiju. Otide u ovakvo 2 nedelje pomina, ramovo okej, super si projde toa, si otide u Koreja, si osvoji zlato, napravi 222 kila svjetski rekord, sruši, hvala mnogo prijatno, ja mu stanav najbolji drugar, trenerov više mi veruva, cijela situacija se smeni so jedna povreda. Znaš ona, što zborav me, ne sakaš da ima povreda, a očajno ti treba za da se da se dokažeš. Ama, pazi, ne. Koliko jako je. Posle to, s nekoja povreda, bilo što će primete. Trenerov posle to me vikna, odlično mi prati porak ušte od vamu, ja ne otijem na takmičenje. To strancite ne patuvame na nekoj takmičenja. Na nijedni? Mislim da ne samo radi Koreja. Ja bev prvi od stranic što patuješe se u Paris. U istoriji? Stvarno? Da. Nijedan od doktorive što gina... Stranci ne patuje. A, neki, ne izite si od doktorive samo jedan patuješe za Paris. Zašto nije otijevme kasno. Nas takmičenje odrečeme ženive i mažive ni počne na 7, 8, 9, 10. Nije otijevme u Paris na 6. Jedan den pred takmičenje, toliko. Pred kraj na olimpijada. Da. Nema tamo ide 2 nedelje prethodna klimatizacija. Bevme u februar, bevme tamo. 2 nedelje na... Da se vidi kako će bide. Neko si na scouting. Da. 2 mjeseci pred olimpijada nije otidovme kao na mjesec i pol, ili 2 pred Paris. Otidovme na nedelen odmor. Svekoja godina ideme kao cijel tim ideme na odmor. Mm-hmm. Dole na more. I salata je renovira. Jedni od delo od salata je napravio binata od Paris fotokopija. So osvetluvanje, so bina, so ploči, so... Ne se, da. Tačni. Pazi se, što treba se dobije. Ja ovako gledam, dojem u sala, vikam, ovo je Paris. Što je ovo, da. A i so Paris logo, a so... Sve. Sve komplet, hvatam telefonu da slikam, no photos, da li derkata tamo, no photos. A, vikam, znači, ovo, dobro.
После тоа, тајно какво се премање? Пази што прав мојот со помошников тренер. До толку. Слушај, со помошников тренер што разговарам. Значи, они знаат што е у Париз направена бината, они чекаат да биде готова у Париз бината. Тотално светлото, според луксови, според боја, јачина, све, како што е у Париз, така беше кај нас у сала. Како што е бојата на позадината, така кај нас у сала. Каде што имаше дзида од вака, така кај нас у сала. Кај има лого таму. Плочата, висина на бина. Цела бина, фотокопија од Париз, земена, стајена кај нас. Е, 40 години спортиста ова прв пат. Е, сега, слушай, и тоа не е само кај нас. Тоа 90% спортови го имало таму. Што се овие, зборам, за Кина збориш? Што, да, за Кина. Што, што им се врхунски што носат, што е работа. Една грижа помалце. Нашиви играчи, значи нашиви атлети, 2 месеци се качува на таа бина, буквално по истите скали како што беше у Париз. Да, да. Визуелниот ефект кој ќе се наведни, кој ќе фати шипката, кој ќе види него осветлувањето, дома. Него му е веќе да, да, после дома, 2 месеци ти е познато. Ти само градот е сменет. Главното пак треба сцената да биде. Сцената него му е битна. Сцената така, која ти е позната, ти си на домашен терен. Да. Го немаш стресот, го немаш, ја немаш паниката, немаш она леле Олимписки игри. Само судиите. Па ти си го гледал тоа лого Париз на шипката на на подот, на све си го гледал 2 месеци назад секој дневно. Теговите се тие шипката ета. Значи јас сум. Тоа кој го измислил треба Нобелова награда му дадат у Кина. Значи ово. Значи домашно. Леле. Да, кинеска Нобелова награда. И, значи, како, кај застана овој главниот тренер, да, после успехов на... После тоа, веќе немав никаква мака. Кој како се повреди, само предлагам, одна беше од него кажано, као, што ќе се предложи... Да, што ќе се предложи, тоа ќе се прави и више беше. Значи, ти не само ши имаш веќе многу близок однос и доверба со атлетата направено, ти си сега со главниот сеја, тренер... Пази, главниот тренер, доверба плафон. Атлетава, легенда во... Спортот, доврба, плафон, плюс она е еден од тие нетрадиционални кинески спортисти, каде што онака се забавува, не зборам за журки, забавляче на тренинзи. Да, бе, го мрадес, тако се смее. А, не, е повлечен, мангупче, не е некој вака повлечен све. И со него е птен дружба. Ама тој сега си мисли... Никој не збори англиски. Ама лесно е, знаеш како, ти седиш на телефон, си преведува телефонов апликација ва ваша, ти кажа вичат, он ти праќа порака на кинески, тој ти стига на англиски, ти му пишеш на англиски, он не му стига на кинески, не се замараш. Не, плюс имам преведувач да, цело време со мене за тренинзи за ова зона и комуникација лесно. Се сближиви со докторите постепено, тие поединечните. Па сите поединечните кога сфатија дека не сум ден да му го земам играчот, него сум ден да им помогнам. И стварно станавме супер, ја поише се дружи со нив него со странциве од другиве спортови што ги има. Ти домашен си стан. Буквално. Пази, ние не сме ни свесни колку се они блиски со менталитет со нас. Сеа. Веруј ми дека они се многу поблиски него било кој европјанин, него шпанциве, французиве или било што. Кинезите општо. Кинезите општо. Стварно. Многу ни се поблиски со менталитет него било која друга нација. Западно од Словенија. Па, ете и Словенија која... Као потопли се така? Топли се, не, исти навик имаме. Не знам како ти обидам. Исти зебанци сагаш, исти навик имаш, исти глупости правиш, исти работи сакаш, исти традиција, она медува, промаја, затвори прозор. Знаеш, промаја имаш у бивша Југославија и у Кина. Нигде у свет не постои промаја. Сото што Кина е државен непријател. Број 2, сонцето е број 1. Знаеш, она... Сонце и промаја, да. Да, да. Промаја тоа е Југославија и Кина. Да, бе, знам. Кај имаш германец да ти каже за промаја? За Кина, не. Нема шанси за Кина, ке ти каже. Културолошки шок ти се деси? Не. Не, воопшто. Соја денјава ти како помина? Трага на лошо си помина. Сошно бе, ја чајник. Соја денјата катастрофа. Не. А, не, тоа што ја не ми не, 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 не. Добре, тоа претениците. Не, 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 слушай. Ја сега ги, све сакам. Кина, значи, стварно не би ја менял. Мислам, лошо звучи, не дека не би ја менял ни Македонија, него, кажам, врхунско е за живот, за безбедност, за све. Буквално за све што ќе ме прашаш, сега ти кажам. 10 од 10. Најдобро, да. Храна кец од 10. Дали јас не можам да се навикнам, пошто ја гледав австралијанци, шпанци, јадеа. Ја, например, не можам. Тие зачини, што ги користат они, не се користат у
кинески ресторан у Скопје или у Париз или у Тоа е прилагодена кинеска храна за за македонски услови. И тоа е повеќе азиска кујна. Да, азиска. Прекрасно изгледа. Кикирикичка. Ама јас не се навикнав, јас јадев на страна, нараче, имам бара и страшувај. Шо ти е алтернативата, бро? Алтернатива се могуќе од фастфуд. Макдоналдс е прва варијанта, сигурица. Значи, да, да. Ако не недеш ништо... Сага? Имаш, да, на секој корак имаш. Близу мен имав два, еден лево, еден десно, само си ги ротирав за да не ти ви е монотоно седењето. Значи тие ги има. Имаш италијански пицери, пица ја немам боле јаден уж живот него тие некои италијански ресторани. И туркиш ресторан кој си најдов турскиот ресторан. Леле, тоа е наше. Не донам него кофтиња. Наше домашно. Пази. Така де. Радости не давам, дојде пошто има возење. Ја бев у центар да речеме сместен, а овие по странскиве ресторани беа тоа една населба Сан Летун што е ека си 20-30 километри оддалечена од центар и треба со метро да се влечкаш. Сад, не ти треба. Возиш таму? Електрично скутерче. Ти го дадо? Само домаш. Не, си, па имаше од тренерот купи за помошникот тренер, па после помошникот тренер си купи сам свое, ова висеше и јас си го... Мислиш, моторче, веспичка, такво скутерче? Веспичка на струја, да. Ја. Пошто тие немаат ни регистрација, ни ништо. Си ја возиш толку велосипедски... И точак многу возев. Многу возев точак. Значи, таму имаш рентање на точак на секој корак. Немаш пет кораци наприша да не, деш си имаш апликација, си го скинираш. Да, да. Некој си 90 денари беше за 3 месеци. Мебе. Да. Што збориш? Да, 90 денари 3 месеци, не ти си сплатил купиш точак. Ја на точак бев цело време, да? Влези до... Евро и пол. 3 месеци. 3 месеци, да, 90 денари. Ја мислев ден ќе кажам. 10 кажа. Јуани, 80 денари, 87, 2 денари. Денес го земам и за 90 дена ќе го враќам. Не. Си уплаќаш, имаш апликација и си скенираш и точачињата ги имаш на сегде. Ама буквално на сегде. Истиот модел. И си го скенираш. Тенк, си го скенираш точакот и се отвара тоа. Аха, било кој точак за 90 денари 3 месеца. Да, бе, да, 90 денари си имаш апликација. Као кредит вали има на апликација, така, да. Еднаш и за 90 денари. Техникалите си го возиш, јасни, нема, и си го возиш точак од колку сакаш, си го оставаш на тротоар, си го заклучуваш, си идеш, си вршиш работа, си взимаш друг точак, си взимаш трет, си идеш кај сакаш, онака, си се возиш, багател. Едних се, точација се како пони, бивше малце поголемки, да, толку згодни за вожња. Толку згодни за вожња. Толку сити бај. Ама пази, Пекинг е град кај што, ако има простор за улица, прво се рачуна да биде велосипедска, па после за коли. Ако има простор за коли, тогаш ставаат коли. Ако не, тогаш само за точаци. Нема улица кај што немаш оградена велосипедска. И милиарда. Само тоа возат. Немаш скутери и точаци. Немаш потреба од кола. Тварно немаш потреба. Прво со метро можеш сегде да стигнеш кај да сакаш. Невидено метро систем имаат страшен. Кој странец се снаоѓаш? Ептен. Нема за еден ден. За еден ден буквално се снаоѓаш. Толку е све станиците тоа. Све просто, се ти пишува и на англиски. Има на латиница. Да. Плюс Apple Maps функционираат беспрекорно за да ти каже за она за навигацијата со таму и Америка функционира сега. Многу функционира, да. Но таму ја прават. Ние сме Google тука. Ние сме Google. Да, а таму е, таму со ти устари колку ти битно iPhone да имаш. Значи, да, Android екосистемот. Android екосистем ти е за уканта. Не фу, нема таму ништо. Или имаш кинескиот Android, нив нишо е. Значи, сосема различен софтвер се телефони, ве. Немаат, нели, они немаат Google такви стари. Скрос трето, да. Или имаш Apple. Друго ништо не функционира, со тоа што со Apple буквално не до чекорче. Да, толку да, се, да. Се усовршени Американци на тоа поле, за тамо немаш потреба ништо. Таму го произведуваат. И валја само. Не бе си куцкаш само треба да отидам таму и ти вади, идеш, корачиш 4 минути, влегуваш у метро, фаќаш метро линија 7 на таа станица и си искачаш метро линија 5 на таа станица искачаш. У метро нема шанси да се изгубиш, свети онака како ти кажам за глуп да се за најглуп човек да може да се снајде. Доле имаш патеки нацрцано со стрелкички, плава линија, жута линија, знаеш која бројка е, која метро ти е, која боја. Не можеш да утнеш. Значи, ако утнеш, значи и отидеш, касниш негде и кажеш утнав на метро, големото чили ќе кажа ти си глуп,
и не ни требаш, или ќе кажеш да лажеш 100%. И пак не ни требаш. И пак или не за 3 минути имаш нов обид. Да, значи не можеш да промашиш. Париз отивме, Париз, знаеш, мене увек ми бил убав град, знаеш, метро ни е во Скопје, немаш подземен прелаз, не во метро. Сти било доживлеј. Гледа, идам у Париз, као изгубен германец. Знаеш, 20 да? Години уназад. Не беше, не си бил прво Париз, Павел? Не, сум бил порано. И супер ми било. Ама сега 2 години вамо. Навик, технологија, се поедноставно бараш. Технологија невидено. Идам у Париз. Куминатиот век? Да, 20 Касна. Години уназад. 20 Касна. Години се враќаш назад. Најако беше... Што збориш, бе, толку има радни? Пуш по тоа метрото, у Париз се катастрофа. Не, не, страшно е зашто... Корнек, све су скали, не е само тоа. Не, се снаугеш, бе, пази, Милано, вамо хигиена Париз. Е невидена. Метроата се невидени за хигиена. Меѓутоа, пристапот за... Да, пристапот за инвалиди. Вамо, ја не слушам некоја каже дека има закон за инвалиди, закон за ова. Каде, во Кина? Во Кина. Ти немаш тротуар кај што не ти е рамно тротуарот за соколичка. Немаш ти зграда, трговски продавница кај што нема ваква рампа на косина. Не, кај нас стават рампа да покријат закон, рампа на не можеш пешки да изодиш, а не па соколичка да ја качиш. Куфер не можам да качам пред зграда, мојата ме вече. Ама важно имало рампа. Или кривина ваква ке стаиш, што прежме тука. Сите услови. Нема тротуар кај што нема, а ние знаеш патекана за слепилица. Нема место каде што нема толку. Не знам, имало патека за слепилите. Имаш и кај нас, имаш на нешто точките со линиите, со точките. За да си газиш по тротоар, за да си знаеш кај треба да застанеш, кај треба да се опиш за слепилите. Три семафора и толку. И пази, све е тоа, а ништо немаш законски некој да го бедува, ама зашто го прават тоа? Па тој трговски центар ако не стави рампа, па има обзир, таква? Не, нема е за обзир. Наредниот ќе стави, дека никој нема му дое. Борба за клиенти, за све, чуда прави. Чуда прави. Они се некој многу чуден микс, комунизам со капитализам, нешто. Совршен микс. Нешто направија за ниве 10-20 години. Мислам дека дел од бизнисите, вистина е тоа? Не знам. Не знам тоа. Знам дека странец, пази, странец не може да биде собственик на имот, на бизнис. А на бизнис? Можеш да бидеш собственик на имот, ако живееш таму. Моментот кога нема да живееш таму, веќе нема стан у Пекинг. Нема тоа, имам стан у Пекинг. Имаш стан у Пекинг ако живееш у Пекинг. Ако не живееш у Пекинг, не може имаш стан. И за било кој град, не само за Пекинг. Као држава да има дел. Странец може да биде максимум 49% собственик на бизнисот. И не може да биде главен CEO. CEO мора да биде. CEO не може? Не можеш. Значи мора да биде домашно лице. Значи, ако ставаш бизнес у Кина, мора кинески партнер да имаш, да имаш вероеш партнер. Мораш да имаш партнер, што ќе му веруеш. Што 50 дн, он е плавен, да. Локал репрезентација. Ти си 49 ката. И мајка. Епа, како иначе методите. Стандардите. Да. Тоа е тоа. Ама гледаш кака ще го чуваат своето. Пази, они имаат много позитивен национализам. Значи, она ние кај нас кој ќе кажеш некој дека... Патриотизам е тоа, брат. Ама не е толку патриотизам, колку што е национализам. Кај нас што е национализам, имаме лоша представа за тоа, дека мрзиш све што не си ти. А он си го сака своето најмногу, а за другите не се замара. China first и другите се од двојка па натаму. Ама за никој нема ти каже, ово е полош од нас. Или не може да ти каже. Кај нив нема полош од мене. Кај нив има, јас сум подобар од тој. Ама нема ти каже, он е полош од мене. Истите зборови, ама они така се растени, дека они се најдобри, дека тоа е многу добар позитивен национализам, да си ја сакаш државата, си ја сакаш знамето, си ја сакаш химната. И како ти стигне у Париз додиш? Таа приказна. Со тоа повере. Е, сега таа приказна да ја довршиме. Како на првом јас нема дола, овој мој га доаѓаш у Париз. Еба тоа е од почетокот. На крај нели што ти реков ќе се врзам со овој Хуанхо 89-ка младиов. Никој не го сака од играч, он е млад, јас се врзувам со него, јас сум со него на тренинзи, на све. Секој могучи проблем со овој било што јас сум тој што му дава, неговиот доктор си отиде малце пред време, не ради мене, него уште пред јас да дојам и он беше слободен. Јас се врзав со него, постојано со него ден и ноќ. Тоа е тоа нели она што збориме поврзаноста. И тамо што е она старо правило, докторско, физиотерапевтско. Докторот е добар колку што пациентот му верува. Аха. Значи, ако пациентот не ти верува, ти джабе биди најболји доктор, нема биеш добар за него. Он ми се отвори целосно, јас се отворив целосно со доверба
и останавме заедно со тоа што септември месец, тоа е тоа тренеров зашто е врвен, вика 89 ке имаме двајца. Тиан Тао Ли Дејн. Ој има предиспозиции повисоки за некоси 10 сантими од нив. Се решава да му менјаат категорија на година дена до Олимпијада, да го качуваат у 102. На твојот? Да. 102 не е толку конкурентна. А он е 89? Он е 89 со тоа што 91-2 му е нормал. Убава тежина, онака што се осекеше пријатно. Walk around weight. Ќе треба да кат. Ама тоа е, значи сега 10 е, да поправа. На Asian Games отиде со 96. Не, со 109. Два месеца беше пукање храна, прво да качиме нагло килажа и сите тренираат сат и пол, он тренира 3 сата. И пука храна. Зголемување волумен, зголемување тежини. Да, страшно. Раз. Значи такво вежбање, такво качување интензивно на килажа со вежбање неам видено. За да се поправи мускулно повеќе. Да, значи 6 оброци на ден. Прва работа, втора работа, секој ден 2 тренинга. Дневно, секој ден утрински 2 сата, вечерно 3 сата. Сите повторуваат, да речеме, серија 5 пати, па качуваш килажа, па 5 пати, па качуваш, па 3 пати, он пута 2. Па враќање назад и уште еднаш. Значи, пута 3 волумен зголемен од класика сите. Отиде со 101 кило, мислам, нека беше кога отиде у Ханжу, ама се такмичеше у 109 кило категорија, златна медаја. Добро е, супер. Катар, после тоа следеќе такмичење. Вие се Asian Games? Да. У Ханжу шо бе, 22-ра, 23-та бе, ама 22-ра, нели, ради се одложи така. COVID-а. И си ја најде 102-ка категорија, после тој на светско уријат, светски шампион у 102-ка. 102-ка у Катар. Па тоа што ти не, не, странци не патуваат. Пази, допред 6-7 години кино вейтлифтинг била целосно затворена. Тотално, за да не може никој од светот да открие они како тренира. Да, тајните си ги чуваат. Сега почнаа пред 5-6 години да примаат физиотерапевти. Стварно, тоа сакав да те прашам. Да. Како тајновито е... си ги чуваат. Тоа е очигледно некоја национална стратегија да се регрутира вака од секаде. Не, зборам за променава. Е, таа промена се дешава после Рио Олимпијадава. 2016-та, кај што имаат дебакал со 16 или 18 златни медали и тука за се дешава... Збориш? Да, не за злато. Така, ама мислам да. За сите спортови тотал. И за сите спортови тотал и тука се дешаваат некои промени у спортскиот менеджмент. 16 злата дебакал, колку е. Па и... мамо, освајаат у ствари нова гарнитура на луѓе кои што одлучуваат дај ќе викаме тренери од странство. Сепак да... Да носиме... Пази, они пливањето, зашто лани беа и годинава и утна малце на Олимпијада, ма да не утна, они никад не биле светска велесила у пливање. Пред 4 години го носат Марк Шуберт, тренеров на Майкл Фелдс у Пекинг. Со е, негде, еден куп да. Од медали. И човеков 4 годишен договор, он имија напред цела селекција. Они лани освоија све што можеше да се освои на светско првенство у пливање. Леле, маме. Значи, они носат таргетирано за кој спорт што им треба и тоа носат. Они у вейтлифтинг никад нема да донесат тренер. Ма ќе дојат физиотерапевт, ќе донесат. Да. У пинг-понг ќе донесат кондиционен тренер. Да. Ти ќе ги представиш овие... У пливање ќе донесат странец за тренер. У атлетика странец за тренер. У кошарка странец за тренер. У дайвинг нема ништо што да носат, пошто да, традиционално не изгубиле златна медаља последните 15 олимпијади. Да, да, да. И тоа е тоа, таргетираат што им треба. И ете го резултатот. Токио 38 медали златни. Парис 40. Прв пат у историја да се 40-40. Америка-Кина. Да. Тоа е невиден успех. И... И се овој иде Катар, Ријад? Иде, Катар си останува, иде, више се знаеше, веќе после февруар месец, негде се знаеше дека они 102-ка ќе пратат, не само тоа што беше 10 па 15 после кила поише у тотал на светска ранглиста што е за Paris Qualification. Него, води, саш да кажа, води да, у свет. Него, они 35 години, не знам колку олимпијади, они немале у тешка категорија
вейтлифтер. Леле, да, они нема, се секваше по-малите. Они се у малите категории. Ниски, пази, ниски се и томатски. Како нација не може си да се такви, да. Да, не може да иде у по-висока категорија. Ова е после 35 години прв у тешка категорија да е, да е шампион. Значи не е она највисоката, а ова е тешка. А и висок кинес. Да, и го праќаат него. Он без мене не иде. Тон? Тренеров, така е, тон кажува. Да, он без мене не иде. Тренеров вика, јас морам да идам. Овие двама никад не се десило да пратат. Лидериве пуштаат дописи, иде ли овој, не иде. Што ќе правиме, никад до сега не сме пратиле странец да иде со, со нашиот тим. Тренеров инсистира, овој инсистира и тоа е тоа, ми вика, идеш и ти. И акредитација од Париз имаш? Да, јас прво викам. И ти така завршуваш у Париз. Како мене ти си идеш? Пази, 40 години, деца не си ги гледаш 2 години, знаеш, фамилија, едва и чекаш дома си, одеш недека на 3 месеци си доаѓав. Ама чекаш да завршиш. Знаеш, што бил 11 години у спорци, поминал само се и се што. А на почеток се зборам, кај ме такна? Викам, сега на 2 август ке си отидев дома. Празник. Празници, фамилија, све. Сеа треба 12-ти да си доаѓам. Не зајбај за Олимпијада, зборим. Ама чека, ама не, нешто на прво првичниот момент. Јасно, јасно, да. Не, после тоа ше доживљаје, пази, ја незаборавен момент. И тоа не иде со некој да се прошета, а тако, злато. Па, кажи, кажи, момент, ама кажи колку се обра, 5. Пази, имавме 6 такмичари, од кои што доевме 5 златни медали, едниот... Зборевме преска што промаши, промаши заради повреда, заради силом прилике. Другарчето вака си ги држи медали. Да. Си ги држи вака, пет лојс. Тешки се. Доживле. Значи, дека е доживле, доживле е. Особено што викаш ти што не идеш на, на забава. Него... Е, сега имаш тој моментот, ние идеме... Не идеш со wild карта, некој прати. Пази, не, не, не идеме, ние си идеме, од, си тргаме од, од Пекинг, тргаме еден ден пред првото такмичење, дека освајаме минимум 5. Шестата, знаевме дека висеше заради тоа што таква да, беше јас ситуација. Ама... Знаеме 5 злата, веќе. Да. Не, сега ја викам, ке ние шо знаеме 5 злата, ама... Знаеш, првото такмичење, еј, супер злата. Мојов Козабелја беше предпоследен. Сај, а бе, со него, ние у Париз отидовме, секој беше задужен за својот играч. Ја бев задужен за него, мене другија не ме занима. Ја си гледавме ние на телевизија, на овакво... А, не си лајв кај нив? Не, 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 јас сум си со него врзан позади него у Чајна Хаус, у Чајна Хаус си, си правевме третмани, терапии, ние бевме тамо сместени, играчиве и тренеров беа сместени у Вилич, ние бевме надвор. И кажа 3 дена дека беше само. 6-ти до 9. Не, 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 6-ти отидовме до јас се вратив на 13-ти, траше на 12-ти, ама јас останав еден ден поише. А до 13-ти седам дома. Седеше. Аха, да. Добро. До крајот. Значи 6 дена. Затворањето беше на 11-ти, да, една недела. Хотел еден у Париз, они го имаа закупено, беше Чајна Хаус. Тамо беше доле приземјето и дворот беше туристичкиот дел, нели секоја држава што си имаше како свој хаус за презентација и горе ни беа соби за третмани, за дневен одмор, за јадење, за одмор, за дружење со различни спортови за се. Така мечи ти си позади него таму, тие со тренерот што му кажува. Не, јас си бев доле у прв ред, у прв ред, така. У овакво. У публика. У публик, па не е тоа публика, трибините се позади, доле ти е полно позади судиите. Значи да му дадеш бодрење, да. Треба со акредитација. А у ворма пареа? Да, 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 да. У ворма пареа си беше само тренерот и он. И атлетот. Да. Значи тоа е загревањето таму. Ти си ги гледаш и... уживо, то... фино, јас си отидов после, си идеш у ворма пареа после такмичењето. Не, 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 збориме то... кога он ја крева килажата. Да, да, да. Тебе тоа ти е тука вак. Па, најкој си 10 метра. Така да, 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 таму си. 10 метра. Одма позади судиите. Секој лифт, секој лифт на тие 5 медали ти си го гледаш. Не, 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 не ги гледав сите. Зашо? На не ги гледав сите. Ја на мојот само си гледав. Ти кажам, секој си беше задолжен за својот играч. Можевме да идеме, значи со акредитација можеш да влезеш. За Париз не беше проблем за за влагање се. Меѓутоа мене приоритет ми беше само тој, ми беше најбитно тоа, јас што викам, ја на сите се радував. Сите 5 ми беа драги, пошто со сите сум имал одредена соработка, дали е тоа со терапија, со физикална, дали е со вежби и со жениве, особено они имаа некои проблеми таму у докторскиот персонал, па бев еден период и задужен баш
целосно за, за нив и супер односи, ама... Ово е твојето бате, бе? Ово е мојот. Знаеш, ќе кажеш, еден може да биде само, само тоа. И се, ајде, прво злато, супер, второто злато, супер, третото, супер. И предпоследното. Не, четвртото беше Шежион, ништо. И доаѓа петото, треба да биде мојот. Лепотлиње, знаеш, до вчера супер све злато. Пишував онака, знаеш, на, на Инстаграм, на Фейсбук. Си ставав, си ставав унапред за луѓето да ги научат онака случајно кој сака да гледа. Ово е, ово е, ово е. Да, да, да. Вака се очекува, вака се очекува. Се будам са бајлето. Денес викам, ништо не пишу. Не најавувам ништо. За сите имам, очекуваме денеска злато. Да се повтори, да се повтори Токио, да се повтори Рио. А викам, денес ништо не пишу. Само слиха една, стајфи толку. Не прам малери. И добро, добро, на крај. Добро излезе. Иде снеч прво. Иде снеч. Прво 186, супер, све. Прво место. И 200. Пази, немаше потреба. Помам ги промаши вторите, второто и третото у Clean and Jerk, пошто немаше потреба. После првиот Clean and Jerk беше олимпијски шампион и онака. Колко беше... крена Clean and Jerk? 231 или 2. Отидам, да, солидна разлика дека има. 180-230. Да, да, да. Ама, пази, ама на... Ова е на 102-ка. Добро, да, да. Со тоа што на него и не му беше снеч од јача страна, 186 устари на при снеч. Па, 186 пак беше прв на снеч. Беше, а? Беше за 6-7 кила прв. Илја, овие над 200-ки ми се ептен тешка што си. Тие се ултра хеви. Тие се или тие се по 100, ама не, тие се на 109, 102 плюс. Пази, многу лошо ги, ги редуцира. 120 кила, пази, многу ги редуцира категориите за, за Париз. И направија у Кина некои категории и сега направија 102 и 102 плюс. Да. И сега пази, 102 плюс, некој што е 105 кила треба се такмичи со 130 од Джорджија, да, со, 150 од Грузијецов со 157 да, кила, да. Доктор епа, Георги. Епа ке смали брат сега за 3 да, кила. Ама не, имаше, имаше друга категорија, 109 и 109 плюс предходно од, од Токио. И Вейтлифтинг Федерација ва малце е правеа да, за мене онака, па со лимитов за, за една држава дека може максимум 3 мажи и 3 жени да прати. Сам Кина беше единствено што го прати максимумот. Ама у Токио беа 4 со 4. Па mm-hmm. уште го намали онака, да не... Да немаат толку медали. Да немаат толку доминација. Па тоа е муавето тамо. Знаеш... Буквално дека заради тоа се... Моментот кога гледаш батера дека ќе биде прв онака... Пази, знаеш кој беше доживлјавот? Доживлјавот беше што ще пред да отидеме за Пекинг, он ме замоли и вика, јас сакам, знаме тоа што после освајање, нели, за сликање, за после медалите, сакам ти да ми го даеш. Тоа е као чест? Сам си го имам видео, си го гледаш, се не ежуваш. Не може по-голема чест. И викам, добро, супер, јас знаме тоа ранец, си го пратам, си го гледам. Се потиш. До мене имав еден од Ел Салвадор, тренер, помошник тренер. Нема они овакво, нема такмичар, ама дечко се погоди така да си го сака спортот. Он навиваше со мене, очно гледаше како, како навиваш. Знаеш, јас сум у принцип човек што... Влагал с нечо. Кај што работиш, кај со кого си, давам се од себе за, за него. Така нема си емоциите, плафон. Така е. Ништо, леле, леснување кога го крена и... Го фукаш нечо 186. Му дадеш знамето на некоја држава, некоја држава на, Кина, да. На државиште. Си го носиш у, у ранец за да ти му го дадеш да се слика он после. Тоа... Не видел нешто после захвалност и сето тоа. Не, а он... Неспоредливо чувство е, знаеш како... Та бе, крем дела крем не може да поиш. Даваш све од себе у тие години. Они особено. Значи, зашто има резултати? Кај нас ќе кажат спортисти, ние сме научени на она нешто. Многу жртва правиме, многу откажување. Ма не е тоа жртва. Значи, јас сум работел у спорт 15 години у македонски спорт. Сум гледал и по Балканов, по регионов, со, со ракометов. Колку нели, жртвуваме? По Европа. Особено ракометот. Да, значи, жртвата, жртвата штоја, штоја права тамо е не е неспоредлива. Значи, имаш ти спортисти, олимпици, со две златни медали, кои што мора да слушаат одреден лидер за било што што сакаат да направат. Че не може да си направи нарачка да му дојде било што додека не
праша дали смее. Искачање од базата нема освен во недела да се види со фамилија ако му дојде неговата фамилија од стопот. Они треба, дојдат, они он треба да дојдат и он треба во недела да поднесе барање дека ќе си иде со фамилијата на ручек. Дека ќе излезе од базата да прошета со фамилијата на ручек и ги да се врати у толку и толку саат. Значи, алкохол и такви работи, журки. Не, ни помислувам на тоа. Излезени у град, ние странците. И сега, со еден од играчи, му покажувам слики како било сабота. А? И ми вика, знаеш, вика, три години сум вика у Пекинг, неам излезено, вика. О. Не е битно име. Хотелот, златенот, салата, Токио. Тоа е. Не е тоа хотел, тоа е... Така, тоа е. У стамбениот комплекс не беше апартманите, становите, ресторанот, сауни, рехабилитационен така центар, да, базени, комплексот... све могуче. И одалечено на 2-3 минути од него, 5 минути пешки, беше комплексот со за сите спортови, салите, стадионите, све комплексот, тоа што имаш шатал бусови на 15 минути си возат на тамо. Или си одиш пешки. И толку. Тоа што ја можев додам пешки, ја можев додам со точак. А он беше задужен да оди со автобусчето. Искачање од стан, у автобусче, да у сала, за да не оди, да не се разболи, да нема контакт. Oh, тоа е жртва. Тоа е жртва. Значи не е жртва. Але кредит скор систем тоа вистина или американска пропаганда? Кредит скор систем е вистина. Со... За домашните само? Или... Не знам за странците, ја немам информација за нас. Дали не пратат или не? Зашо зборите? Ај, пази, тоа е многу паметна работа. Тоа е усвари многу... Ако поминеш на црвено, ти се намалуе скорот. И може утре да не можеш да купиш карта не, за авион. Не, сега ти кажам зашто знам, зашто знам дека е вистина. Кредит, скор, кредит за кредит. Пази, Америка имаш кредит, скор систем само за финансии. За финанси. Да, да. А тука имаш кредит, скор систем за живот, за однесување. Да. Црвено си јас прошел. Го дознав, си пази, јас тоа го дознав дека постои, кога се возев со брз воз, ти кажуваат нели тамо welcome to this train бла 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 и smoking is forbidden in toilets и сега кажуваат ако бидеш фатен ќе бидеш предаден на властите и автоматски ќе ти биде снижен кредит скор рейтингот со тоа што ќе ти биде толку снижен да не можеш една година доека не ти се нели рехабилитира назад да користиш брз воз, авион, било што. И ти се деградира ниво подолес. И сега ти не се понаше, прави глупост. Иди, како се контролира тоа? Како много, се... много едноставно. Супер. Така. Паметна работа. Свет е под камери, што е многу добро. Многу контрола е тоа, е па 2 милиарди бате. Пази. Си прднал кај шо не треба. Знаеш дека у 2-3 на вечер си шеташ со телефонот, со е, тоа, пари, со джумбус. Било што, да, да, не сме никој вака да ти направи. За тоа, да. Се возиш со точече, ранчето ставено нели напред тоа корпата, си застануеш замислен, идеш, пиеш остава, кафе, да, омона, се враќа и аберанецот си седи. Идам тука, од тука тргам, пример, влагам од кај вас. Пази се, влагам од кај вас, треба да идам, не знам, у Гтц. Ама ми се јади умеѓу време, си нарачувам у Макдоналдс или било каде и пишувам на втората клупа кај жена парк, да ми се стави пакетчето со храна. И они го ставаат таму и никој не смеа ти го земе. Никој нема да ти го пипне. Ако го акне, толку скоро ти се намало и нема авионска карта. Затоа не сме ни свесни колку значи човек да се осеќа безбеден. Главата која ќе го исклучиш тој чипот за плашење, дали сум ја безбеден. Да не го украде дали некој. Децата, да не ти украде некој да нешто. Напира, да не те... Ко нема што. Што тамо го нема. Епа кои се најбезбедни земји у светот? Тоа тамо да. Го немаш. Саудиска Арабија, Сингапур и Кина еве. Да. Зашто? Сечат раце, сечат глави. Добро е. Да. Е. Кина апрув. Покажи. Че апрув. Кој вкусти е тебе? Леви германци. Кој ти се погоди? Манго. Манго. Јадев манго ваму много. А ти си калинг? Јас сум помагранит класик. Калинч. Јас сум си джинџер класик. А ти си кинеско. Зашто кинеско? Па джинджер. Не, да бе, они многу користат гјумбе. Да, да, да. Гледаш дека јас со кинеска храна добро ки ми... Буиру. Какви време, Драгана, ги кажуваше некој лигави... Не може се навидува има, храна. Има, сви свашта имаше. Некој зелени стварно лигави. Стварно имаше сви свашта. Најинтересно е, јас со спортот сум работал доста. Со, ете, со Вардар бев толку години, со репрезентација исто. Тамо не пазат спортистите што јадат. Во Кина? Да.
Чи врхунски спортиста очекуваш сега дека, нели као кај нас? Па ја мислам режим програма. Пази, ние имаме ресторан, не виден со 200 јадења натре. Таму имаш и пржено и поховано и со зејтини, со масти, со месо и со све. Батево, што јадеше за? Батево јадеше све. Шес оброти. Све, ама размешано. Значи, што е битно? Битно е да мешаш, да јадеш све, од све помалце. И пржен зеленчук, и люто, и поховано пилешко, и свинско, и орис, мрсно овакво, и орис, и бифтеци, и риба, и све да набуди. Не, сега кажувам онака, не уедно јадење. Дека нема режим, сакам да кажам. Нема режим, сакам да кажам, она, не се научени како кај нас, бифтек, се бројат, треба да внесеш 100 грама протеин, треба толку јаглехидрати, треба ова, нема тоа, не. Значи, јаде, колку што, пази... Па нутриционистов шо му е работа? Ти јади бати колку сакаш. Ако има тровање некој мазан. Наискрено, јако беше, тоа сум го мислел онака, има многу јак колега австралијанец, што 6 години работи таму, 5 години, устари, после Рио е дојден. Исто физио? Првата, да, физио. Заедно бевме, стан делевме заедно. Откачен дечко, скроз на скроз, и плюс 5 години, он ми беше за било што не ми е јасно, него го прашам. И најако беше, седиме онака на ресторан. Ја у ресторан, сите ме знаја дека ја или пијам кафе или јадам овошје. Друго ништо. Ако отидам у ресторанот. Ради хранава. Па, дете, кафе, овошје, било што, пошто ми беше зградата, да речеме стамбениот дел, по средина е рехабилитационниот центар, па ресторанот. Од ресторанот не се свигаше бе, ништо? Ништо, благите, онака. Нешто, овошје јадев многу. Че овошје имавме... Манговци. Па 10 типа на овош имавме, лубеници имавме цела година, дин имавме цела година, манго имавме цела година. Тие драгон фрут, магон фрут и само си јаде, во овош јадев по кило овош едневно. Кило овош едневно јадев и после Макдоналдс. Па. Да убиеш овош. Балансирано. Балансирана храна. Ништо не се здеги, ти кажа, не се дебелоше Макдоналдс, како не? 10 кила идам за Кина со 79 се враќам со 73 у Скопје. Јади 3 недели тука, кебап и све буреци. Иди пак со 78, врати се. Тука со 73. Доле горе. Јадеш турци таму. Ле. И само храната. Че храната не беше. А фамилија не смееш да повлечеш така? Може. Може да си идеш, само не може да живее со тебе. Епа тоа. Нема резон тоа да повлечеш. Епа тоа не може да живее. Не може, ти си од олимпискиот. Ти си у комплекс, ти си си. Пази, у комплексот живее и министерот за спорт живее у комплексот. Што зборува? Значи, сите живеат. Фамилија си живее. Неговата фамилија си живее, кај мислирот за спорт си живее тука кај нас. Сите лидери на сите тимови на сите национални федерации кои што се тамо, сите живееме заедно. Нема тоа овој поишо овој. Значи, ти сите се рамно, сите си исто. Ова е beyond pro. Сите се исто, нема пази, не му дозволува на играчот да му каже: "Слушај, мене не ви се свиѓа тука, знаеш, и министерот живее тука, као тебе не се свиѓа." Не постои тоа. Ова знаеш какво е, како ова е онакво вистинско, сакаш стварно да си про, ама размисли убаво дали стварно сакаш да си атлета. Да, нема, се откажуваш ако не е напред. Замисли тој што останува, тој стварно сака да е атлета. Стварно е. Вејтлифтингов од 9 годишна возраст почнува прва регрутација. Леле, те молам, браво, леле, фала, си го имав тоа, ќе заборев. Ја гледав еден цел документарец. Добро. За регрутацијата и системот и стратегијата како се ловат на прво на Кина. Сеги ти кажам како ги прават. Ама раскажи ти. Па ти ќе кажеш што раскажи. Си видел, што е вистина, Арно што е може почна. Повеќе, а не детали. Не, не Арно спрос. Си почна од 9 години. Од 9 годишна возраст идат по школи. Сите. Значи по школи во секое основно училиште во Кина, дали се наоѓа на така, север, на југ, средина, било по каде. По провинции. Се посетува... Професори по физичко ги стројат. Прво имаш антропометриско гледање, кој може да биде, кој не може. Дај предиспозиции. Кои ти се главни предиспозиции? Големи глутелни мускули и листови. И листови? Да. Тоа е главна предиспозиција, после тоа сѐ друго се средува. Не, тоа сѐ се средува после тоа. Збориме за weightlifting. Пази, селекција збориме. Ова е селектирање само за weightlifting. Селекција на селекција. И сега они, пази, они белешат на 9 годишна возраст. На крај на таа школска година повторно се доаѓа. Ги остава деца, не ги замараат со вели. Повторно се доаѓа, се премеруваат, се гледаат. Сите тие, да речеме, карактеристики кои што они мислат дека се битни за тој спорт. Извини, само ти додам.
и има неколку, 6 или 7 основни физички тестови. Да, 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 скопо далечина од место. Скопо далечина од место, со една, со две, знаеш, ние, имаш експлозија или немаш. Затоа им се битни листоите, затоа го гледа. Такви, неколку тестове. Суножен, суножно, со залет, не знам, dead hang, нешто такво. Ти си гледал некој документарец, да. 5-6, такви, и сега што се дешава? Година дена, прават пак мерење. И гледат дали има напредок у таа година и гледат кој колку напреднал, пошто тоа е некоја година на пресвртница, они што го вика. 9 према 10. И ги гледат. Тоа школа има едно дете, тоа школа има друго, 5 деца, тоа школа има 10 нула, деца. Тоа... Да. И им викаат на родителите, ваше од дете добро ќе е за вейтлифтинг, родители е паѓат у несвест, знаеш вейтлифтинг. Често огромно. Да, ќе треба да дојде у тој тој град, тамо ќе учат школа, у спортско школа. Ете, зашто паѓаат у несвест? Ти на 10 години, идат у елитни школски на 10 установи. Години фамилијата се просто од детето иде у друг град, ако има среќа баш да се од тој град тамо да биде школото, е од тамо почнуваат тренинзите за вейтлифтинг. И сега детето добива и сега детето добива едукација, спиење, храна, тренинг. Храна, све, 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 све. Сите могу чувствај. Кина ти да ја представиш. Да, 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 пази, тоа е гордост. Част... Нема родител што ќе каже... Не, не, ја да си го видам детето. Ја сакам детето да ми биде тука. Абе, и спортот на страна. Образование... Го гледаат, го хранат, спие во тие... безбедно, значи пази, тоа е знаат и финансиски... full package, боли ти, да, нема. Финансиски родителиве знаат дека тоа дете, ако стане добар вейтлифтер, дека обезбедено е две генерации уназад. Или ако не стане... Ако ги плаќа? Ако не стане, ќе стане тренер. Ама ако не стане, родител за такво нешто да плати од джеп? А нема, не, не, не. Плакење за спорт немаш таму. Ама да речеме, толку е врвни услови, за спорт. Какви приватни школци, тоа такви услови, тоа никој не може ни да ги плати и да сака. И тука тоа се почнува... За тоа е мочење. Пази, средна школа... Со две раце вака им ги даваат децата. Имам уште знаеш... едно, земај. Ти знаеш е како мене у комплексов, имаше дечиња по 12-13 години, од гимнастичаркиве, гимнастичареве? Само што регрутирани или... Не, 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 олимпискиот тим. Олимпискиот тим. 12 там, години. Да, да, за 13 години, 14 16 години. 16, дека се имам много едно. Не, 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 пази, 14 сега, медали више. Пази што се дешава. Слушаме се, они таму живеат. Јас тука се враќаме од тренинг, 6 саат отвара за вечера ресторанот, и обично ние ќе завршаме 5 и пол и седиш, пиеш кафе, дека да отидеш. 6 саат идам со австралијанец, ова ќе отидеме до ресторан. Они доаѓаат со автобус, трчање децава на вечеран. Шо се да трчаат толку? Од 6 и пол имаат настава. Им доаѓаат наставници од школово, настава има од 6 и пол до 9. Ама сакам јас да искачам. А, не, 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 нема тоа, тоа немаш искачање. И продолжи регрутицирова и еве ги регрутираат. И ништо, после тоа си почнува тренажен процес. И а кој го бива, го бива. Селекција и си на иде, да, селекција на селекција. После, да речеме, он си го завршува тоа основно образование. Ако го бива, продолжува во спортска гимназија и продолжува со вейтлифтинг. Ако не го бива, го враќа дома, ќе си учи друго. Тежок патот. Многу тежок да патот. Да настапиш на Олимпијада за Кина. Пази, овој... Кина има у секој момент преку 100.000 млади вейтлифтери. 100.000. Збориме за 9-10 годишни деца. Активни. Активни 9-10 годишни деца. И нема 5 медали. Ма мрз дома. Ти, сега, пази го ти сега, имаш... Ти твоје се 5 милиарда, бе. Да? Пази, 100.000 деца имаш. И секоја, да речеме, на 2-3 генерации. Еве, една да, генерација, да, да, па за 4 години, друга генерација 100.000. И сега, ти од тие треба да се избориш... Прво да бидеш, пази, прво имаш такмичење внатре у твојот град. Па треба си меѓу првите у твојот град за да те пратат на овие што се провинцијски игри. Не, не, провинцијските, неш, Кина е состојано 40 кусур провинцији, као држави, као бивше ју. Обшне. Па ти, па држави се тие. Па, ти треба у провинцијата да бидеш прв тор, за да отидеш на државниве првенства. Да. И се, државниве првенства, тие што се први рангирани 5-10, ќе настапат на сите тие 4 години, што една година после Олимпијада имаш National Games. Е сега што е интересно тоа National Games. Тука почнува селекцијата. Париз завршува. Имаш 12 месеци, сите играчи се враќаат, не постои. China National Team не постои ни еден спорт. Една сите година... се враќаат во провинциите.
Кој е од Шангај, кој е од Пекинг, кој е од Тјенџин, кој е од Хубеј. Ова све распуштано што збореше од сега. Ништо не постои. Два месеца траат Chinese National Games. Тоа се дешаваат секој 4 години, една година после Олимпијада. Добро. Chinese National Games ти значи првите 10 вейтлифтери на Chinese National Games ќе го сочинуваат новиот олимписки состав за следната 2028. За, у принцип се додека се овие активни шампиони, они секако ќе бидат најдобри, пошто и претходно биле 3 години у тренажен процес, биле на олимпијада на искуство, секако влагаат у тие топ 10. Па мора се вратат ама и да покажат. Дечки. Ама мора да покажат, ама да, нема зазанција. А дур се распуштени цела година на своја рака тренираат. Да ти кажам дека више тренираат на велико е моје веќе. На своја рака. Да, не, не на своја рака. Аби провинцијата си е. Провинцијата да, ама нема главниот, нема доктори, нема селектори, нема све има. Све има. Што збореш сега? Јас сега на 16 идам за Шангај. Само што си го има кај него таму. Сега на 16 ми се зезна паузата што ми се в година ден на пауза, идам за Шангај. Шангај ќе работам у Shanghai Research Institute of Sport Sciences, кој што ги покрива Shanghai Provincial Team. Јас сега ќе работам сега со провинцијскиот тим за Шангај, што се спрема за National Games до година. Пак само weightlifting? Не, сега ќе се видам у сите спортови што се у Шангај. Тоа е пак некој голем кампус, институт, ше покрива повеќе спортове. Shanghai Research Institute of Sport Science е најголем спортски институт у Кина. Значи, тој е у склоп на... А, у свет, кажи одма. Не, не у свет. Пази, сега ќе ти кажам. Ова е у склоп на Shanghai University, Shanghai Sport University. Shanghai Sport University е 37-ми универзитет на Шангајска листа. На ова, на топ, а, она, на топ светската, 500 што е, светска да, листа. Значи, тоа е... А број еден спортски универзитет е во Кина. И, значи сега таму свашта од спортови ќе има? Па, у принцип, сега идам на 16-ти, јас шо прашав, јас у таа база кај шо ќе бидам. Ке имам одбојка, машка, женска, футбол, маши, жени, дайвинг и пливање. Тие спортови ќе ми бидат. И сега не си собате овој шо готово? Не, они се у Хубеј. Они ке се бидат посебно. Пази, имаш провинцијеве, не викаат толку странци, освен овие што се, да речеме, богативе и опасниве провинцији. Пекинг, Шангај, Гванжу, Шенжен. Тие викаат странци, другиве немаат толку. А веруваме дека за провинциите, за лидерите на провинциите и за тренерите од провинциите, поголемо достигнуче нивниот играч да биде шампион на Chinese National Games, неголи на Париз. Така се такмичат меѓу себе провинциите. Добиваат и поголем дел од колачот. И да, да, да. И затоа многу инвестираат провинциите. Е, сега имаш провинцији се групираат у одредени спортови. Мојов тренер, например, сега више се почнати. Мојов играч, да речеме, тој Хуанхуа 102-ката, он е од Тјенџин провинција. Меѓутоа, Тјенџин провинција се договорила со Хубеј и со Хунан заради мојов тренер. Играчите од трите провинции заедно ќе тренираат, у Вухан ќе бидат, у Хубеј, цело време таму. Си се групираат. Имаш провинции што се групираат у пливање, се они посеки си настапат, секој за својата провинција, ама си тренираат заеднички, заради да си ги водат. А ти мислиш пауза ќе правиш до нареден циклус да почне? Не, мислам пауза до нареден циклус, до октомври, и октомври после National Games. Октомври е го шо 7 месеца. 25. Е, од 1 октомври 2025 до Лос Анджелес ти трае 3-годишен циклус. Ке си бидеш саглам. Тоест, мислеш ше ке бидеш уште посаглам. Ке бидам, у меѓувреме излез ова за Шангај. Ама тебе не ти е гарантирано тоа? Гарантирано ти. Не, наредниот? Наредниот, да. А, веќе као ти рекоа, сакаме па да се вратиш? 1 октомври 2025. Враќај се. Гарантирано, да. А меѓувреме? И пак меѓувреме што сакаш прави. И ти што ти? И сега меѓу план ми беше си седам дома со фамилија тука да си окей, ќе работиш на. Па го викна у Шангај. И сега курац. Шангај ме викна. Нешто на кое сакаш. Ама чекај, ти ми спомна. Да идеш негде, све ќе ти направат за да отидеш. Некој пат кога си сакал нешто да работиш, кога сакаш, бе ќе се окозиш и нема да ти излезе. Така излезе сега. Ти ми спомна преска малце, не дека стварно ти 2 години жена и дете не виде, дело договорот ти било... Пази, мене договорот ми беше 3 месеци
Работа 20 дена одмор. Е, така беше, да. И сте спочитували тоа? Скрос. На секој 3 месеца ти... Ја, 4 пати ден. Кажа беше и викам се, ама мина. Не, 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 не. Тамо кога е нешто кажано, кажано е. Нема... Бетон. Нема... Не се замараш со глупости. Чи шо е битно, не че, ако ти кажа... Да, гледаш, кај ни оди нас паметат тука... Искрен. Ние се замараме со... Кој те заебал? Да. Пази. Ми рекоа, зашто ти рекоа? Не ти не исполни. Пази, тоа се ситни работи кои што внесуваат, дали е кај играчи, дали е кај тренери, дали е кај управа, внесуваат таква мала доза на нервоза што они не сакат. Нема нема да... потреба од таа. Така да. Пази, делат опрема. Анта спонзор. Даваат кутии. Повели Велимир, повели ти Антао, повели Петко, повели Станко, сите имаат исто. Од А до Ш нема, ово има две златни медалји, ке има повеќе. Така е, или ој ќе има помалку. Чи сите имаат едно исто. Ке се даваат награди, сите имаат едно исто. Ке се дава нешто, сите имаат едно исто. Се дозволува излез. За сите е дозволено. Се забрано излез, за сите е забрането. Нема тој злата пет има джабето. Кој Југославија на времето? Немаш, немаш двоење. Автоматски фрустрации нема никој. Зашо би имал фрустрации? Сите се нисто рамниште. Нема овој е добар со тренерот, се... нема, нема добро, добар. Со... Вака не ми звучи толку брутал. Преска, знаеш, ми викаш, да, овој две години дете нема видено, ама уствари. Ама кинезите не гледаат деца, странците гледаат. Не гледаат. Не, не, ја за тебе ми е, за тебе ми е гајле. Ти 3 месеца таму и после 20 дена. Тука, да. И па, се прифаќа. Проаѓаат, ти кажа. Дали го добиваш исто да чувствуваш сите странци? Двај чекаме, двај чекам, доаѓа, една нела проаѓа, е двај чекам се вратам назад. Искрено? Така? Абе сите се, но нешто лошо звучи. Абе се оштро, леле се. Прашањето, сега ќе дигам. Прашањето што прескаше ми го бара културолошки шок дали доживеа. Доживеаш во Македонија? Ја доживувам културолошки шок секој доаѓање во Македонија. И што повеќе, е шокот? Повеќе од колку кога ќе отидеш тама. Зашто? Културата. Пази се што сеш. Човек многу лесно се учи и лесно се навикнува на подобро. Нормално. А многу тешко се раќаш на на, не е на полошо, не кем да звучам лошо, не кем да напуштам држава, да, да отивам вечито да живам тамо и све. Никад не ми било у план, знаеш, као повеќе возрасни работници упишува медицински факултет со цел да отиде за Германија. Така, да. Ја не сум го размишлял, стварно, че прва работа што прави, на секој упис на медицински факултет упишува германски да учи. Паралелно. Завршува медицина, завршуваат се два германски и иде за Германија, тоа му е целта. Му е целта да заврши медицински со 10.00 и да остане у Македонија. Ефективно да работи. Значи, не ми било целта да отидам. Ова се погодила прилика што... Не се пропушта. Не се пропушта, треба да си ненормален за да, за да, за да пропуштиш. Ама сепак, кога ќе доеш тука... Се осекеш доза на разочарување. Не може да не, да не осетиш доза на разочарување. Наставно, у првиот момент... Не знам, слетуваш од аеродром, не ти работи ескалаторот натоварен со два куфера, одма ти иде да пцуеш. Ама инстантно ти иде да пцуеш. Да. Ајде, бар си имаш ти кај да гледаш таму. Основни работи, жално. Ама знаеш, она се тешиш, леле, ке бапи, буре. Ке гадеш, киселини ке те изаде стомак. Не е битно што, знаеш, не... Убаво ти доаѓа. Да бе, децата дома. Знаеш, не, нешто мораш да имаш, деца ти се дома. Така е. Се, се радуваш, не ти си иде. Не, не, тама работа. Знаеш како, јас шо викам, последниве месец дена пред враќање во конечно што беше од Пекинг, ја бев у најнеблагодарна мозочна ситуација, пола мозок се радува ненормално за враќање дома, пола мозок плаче за што си идеш. Да. Не, не ти плаче од што било лошо. Да. Кај ќе видиш тие услови за работа и се... Ово врвот на светот. Златна медалја. Не може подобро. Знаеш како... не е само... и за медаљата е наградата. Конечна. Процесот. Супер се. Целиот процес се... Ми кажа, ми шо ќе работиш која ќе доеш? Ништо не знам. Ми, викам, не знам како ќе се снајдам заради тоа што... Не гледам у кај нас момент како можам да го пружам максимумот што го знам и што го можам со тукашни услови. На кого? Имаш на кого? Нема. Е, ти, например, имаш потреба. Читан си, гледан си на страна, знаеш си врател. Weightlifting. Престани. Пази. Е, сега да ти кажам и тоа што ми е... Ма ја не се заебавам, он е трашавен првак у weightlifting. Знам. Што е сега главната идеја со вејтлифтинг за Македонија? Не, сакав да ги донесам.
сакав да ги донесам, не можат. Да, не можат да дојдат, овие што се олимпициве и тренериве и се, зашто они имаат забрана заштита на спортски таленти. Mm-hmm. Значи со пасоши забрана имаат, не смеат да без одобрение од државата да напуштат Кина, ако не има за одмор или за нешто, значи не може да дојат у Македонија. А не може да држи семинар или таква работа. Е, да го меѓутоа не е забране, тоа се држи семинар тамо. И обука. Со тоа што план ми у наредни пола година, да пола година или до година, да се соберат, не знам, двајца, пет души, десет души, Македонија, регионов, пази, е инвестиција голема, ама за луѓе ентузијасти е невидено нешто. Договорен сум со тренеров мој, со помошникот тренер, со играчиве у Хубеи, провинцијава, у Вухан, да склопиме една екипа од 7-8-10 луѓе, или 5 луѓе, кои што би седеле 2-3 недели за целосен семинар со тренинзи, со нив, nice. Да се осети, да се корегира. Дали тоа некој би го да сакал заради себе? Него, тоа ќе бидеме ние зарѓани nice. Тамо како... Не, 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 пази. Nice. Да, буквално безикот да се заврши, тоа ми е желба стварно да го остварам, ајде, да најдам луѓе што би се решиле. Значи, и финансиски не би требало да биде толку екстремно скапо како што звучи, што Кина не е скапа. Тамо ќе се организира буквално да се биде со спортистиве. Така, да се живее, да се тренира, батери. Да се работи. И ќе биде добро како идеја. Мислам дека ќе биде добро како идеја, пошто првично мислам дека ние не е дека немаме поднебие за вейтлифтинг. Ние немаме услови. Така е, со скоро се. Ја само уксум патица. Не може Бугарија, не може. Романија, Албанија да имаат светски олимписки шампиони и европски шампиони, ние да не можеме. Ами не е скап спорт, на што ќе се вадиме? Нема шипка што не е скап спорт и затоа би сакал ете тоа да можам, барем тој дел да го донесам. Првично, дали некој што би обучувал понатаму луѓе тука и да се направи некоја соработка. Значи, буквално од страна на тренерскиот дел мој, тренериве мој, имам целосна поддршка да се заврши тоа. Абе, ти само говори да ни го покажат нас патот. Ние и федерација направивме и све, ама... Што е много битно. Друга тема за друг ден е тоа. Ден, ке збориме ван... Приватно. Ван јавност, приватно. Да, како и да е преубава идеја, стварно, за да ја комплетираме епизодава, стварно, ова ти е одлична идеја. Се надевам ке се реализира. А мене би ми било желба да може еден да имаме, еден да имаме, да не биде со wild карта у LA 28-ца. Weightlifter? Да. Ја гарантирам дека може да склопим еден. Ако има еден. Ја гарантирам дека... Ако има еден, не бе, ја да бидам. Веруј ми дека... Јас ти коучот ке бидам. Гарантирам дека можеме еден да имаме weightlifting у Лос Анджелес. А имаме чукарење у сала, ако сакаш учат от старт. Е, па ваква, уба, благородна идеја, Велимир... Стварно, фала и браво. Јас ќе ги услови ке мил ке мене, дај го патот да ни го покажат и... Патот има кој да го покаже? Епа тоа ти викам, јас ќе одам ке ми нека ми го патот покаже. Патот ќе го покажеме, а сигурно ке има. Ја убеден сум, не може да нема. Е, 32-ра ке има, не може мисија, да... заедничка. Многу далеко е, Бризбин, нашиве нема да има кој да плати авион. Ако не е лаут карта... Зелеј бар кидат на шетање и ке има кој... Преуба прича човек, гледале многу јако, многу фала. Нема многу, не, многу не можеме да стигнеме, не. Знам, да, знам, тоа е нормално. Нормално. Да збориме за нешто ти, се стигне. Кај да у Шангај треба да леташ. Јас се имаме ден. Сеал контакт. Ке ти посакувам се најдобро. Секој дај на Рике, поздравиња Драгана таму. Преуба. Црпи, впивај богатство знаење. Пази, знаеш како, некои многу од работе, поише од 50% од работе ваму што се прават за да се направи спортист, не барат финанси. Mm-hmm. Значи, сме држава кај што можеме да го обезбедиме тоа и да го направиме. Тоа се некои само технички прашања и желба нечива да се каже, отиде. Да, не, да се каже да ќе се направи ова вака и вака ќе го правиме. Некои работи што не кошта. Значи, не е дека се кошта пари и дека само со пари се постигнуваат резултати. И друга работа, спортисти мора да имаат откажувања.
Значи тоа само на муабет. Та жртвата, жртвата да биде жртва, ако мислам, да. Ако не е жртва, не можеш ти да имаш резултат. Ге, ако некој има доволно знаење за вакво нешто, тоа си ти сигурно. Тука ние и жаре, така да ја верувам у вакви ствари. Јас сум многу... Ништо не е случајно, ја ти идам. Да, ништо не е случајно. Јас сум убеден дека може да се направи многу. Ете, барем некој контакт сум оставил, некој име кај што кого и да сум препорачал да дојде што е поврзано со федерацијата, за ништо не ме одбиле. До толку онака со тренеров се поврзавме. Прв странец од вейтлифтинг што отишол на било какво интернационално да, такмичење, да, да. Не зборам, ова што е плюс олимпијада. Ти ким го смениш системот. Со, со... Не, не може да се смени, австралијанецов не отиде. Мислам, си живеше на одмор, нема везе. Убав доживљај, сега случај. Секако. Што ми вика, колега еден мој што го знаеш ти, не, не, кажувам имиња, сега преска што го зборевме, па ти си... статистички најтрофен спортски работник у Македонија. Да, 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 да. Шалава, одеш у воти, дојде чувството така некако. Ја така ќе те најавам, бе, што ти? Кој ќе ти честита? Со Вардар ги освои титулите европски, раковек? Не, не, јас си отел 2016-2017 се. Ќе беше ЕМ европска. Ја ќе те најавам. Ја ќе те најавам 5 злата од Париз. Чао, пријател. Ја така ќе те најавам. Може. И фала ти се на шудве. Да, па така и тоа одјавам. Петкратниот златен шампион. Петкратниот златен вејтлифтинг, физио. Велимир, хвала ти много, ей, хвала ти много. Друштво топ сте. Хвала. Да кажам дека стварно на одредени моменти кога ти фали да слушаш македонски, верувам ми дека не ве гледав, ама ве слушав. У Кина? У Кина, да. Пушти си на... А ти ли си едниот виота? У Кина имаме прегледи, то мајстаре. Пушти на Smart TV, пушти ги подкастиве. Треми, мижи, слушај. Знаеш, само слушаш македонски. Значи не сме блокирани у Кина. Ми се сигеше, пази, највише, до сега немам отидено. Имав стварно за 2-3 места да некам да кажам, некам никога да вреѓам лошо, добро. Меѓуто, толку е подкастов опуштен и направен за, за спорт. Знаеш, не е работа, отидам за, да зборам за Кина, за живот, за све. На луѓе што гледаат забавен подкаст, а, да слушнат да, да, да. За Лепа Брена и за, за Цеца и за такви скандали. Него, мојето беше некој што стварно сака за, за спорт. Би ми било драго молце, е, сега се отворивме на поише страни, на поише теми. Може некој нареден пат да направиме стихно само спортски да влеземе, да, само спортскиот готово. Момент. Не може да се изназборим. Има, не, пази, не еш како, 2 години се 10 сати имам што да зборам, а да... 7 што дена е тоа, бе, интензивно. 10 сата да збориш за секој могучи ден, за секој бројче нешто на влегојшу сала, почнав со така негде, околу 700 и нешто дена беше... Не, не беше. Countdownот? Countdownот беше... Не, беше 500 и нешто. Првиот пат која влегов сала. Имаш, имам... На секоја 350, 400, 300, 250, 200, 150, 10. А вие, рам... Само си ги сликав онака. Знаеш, и накрај нулата и сега седиме. Шо ќе биде после нулата со Австралијанецов? Знаеш, оле, ги одбројаш, ги бе, 10, 9. Нула стои дента на отварање. Тоа ние уште бехме у Пекинг. Утре дента само олимпиското знаме. Добро, логично. Тоа е тоа. Се мислевме дали ќе има одбројување до... До Лос Анджелес? Да, а, до Лос Анджелес. Да се ресетира. Да се ресетира, ама не го стави олимпиското. Верувам дека се наредното ќе ви е тоа. Друже, фала ти многу. Се најдобро. Поздрав, чао.